способността да се смениш е много реална. Ако направиш тоа, тоа, тоа и тоа. И дека много е побитно што стануваш попатно от колко кај стигаш. Имаше непишано коментар, што тоаш момент ме погоди, ама и ме мотивираш. Пасат. Ой, како од намачка Исус беше. Некој таков коментар беше. Буквално бе, вкао skinny with muscle, нешто, тој фазон. Ако имаш замисла, ако имаш визија, ако ја држиш јасно што ти е таа, ако го даеш трудот и работата што е потребна за тоа да го постигнеш, загарантирано да ги успееш. 12 години повеќето беа билдери, вратари. Тоа било на некој начин нешто кое што те лимитирало, односно ти си некој кој што не е многу амбициозен во животот, не сака нешто ново направи или што не значи дека како некој работи на врата дека е ништо во животот. Ако и тргнеме ја ти са по улица со камери и со микрофон и да снимиме 10 души, од тие 10 души јас сум 100% сигурен, 9 души, ако ги прашаш што треба и што не треба да јадеш, јас сум сигурен дека знаат. На ваков или таков начин чуле. Луѓето имаат проблеми со навиките. Имаат проблеми со како живеат генерално. Со менеджмент на времето, со менеджирање на приоритетите, сликата за себе кој што имаат. Природата е многу повеќе психолошка и ментална, колку што е физичка. Луѓето взимаат брзи кредити за земат iPhone 1500 евра. Така. Вика, немам пари за да се храним здраво. Лупат 100 евра на вечер у кафана. 100 евра да ги пресметаш у инвестиција за храна и зова. Ама пак тука враќаме приоритети. Ако не знаеш што ти е важно во животот, види на што трошиш пари. Тоа ќе ти кажеш што ти е приоритет. Работа на себе си е многу комплексна работа и нешто кое што бара стварно надвор од секој невиот труд. Да сакаш да се подобриш и да останеш достоен на тоа патување кое што трае секојдневно и до крај на животот. Е нешто кое што го прават само одреден број на луѓе. Епизода на Next Gen Podcast. Со мојот денешен гостин, минатата недела имавме веќе наврат да направиме еден подкаст разговор. За жал не беше снимен, се одвиваше во еден скопски кафич. Во самиот разговор доста работи споделивме еден за друг, се запознавме на некој по-близок начин, може слободно да кажам. И бев искрено доста изненаден од некои размислувања, доста позитивно изненаден од некои размислувања. И самата позитивна енергија која добив во тој разговор, истата сакам и денес, т.е. за цел имаме заедно, да ја пренесеме. Мојот денешен гостин е персонален и онлайн фитнес тренер, контент креатор, слеш јутубер. Човек кој доста зборува и за една тема што сакам да видам, може да би примарно на овој подкаст, а тоа е сегментот на self-development, т.е. личен развој. Личен развој, тоа како се подобруваме. Станува збор за Марио Јовановски, Марио Фит. Како повеќе ти одговара? Марио Фит, тоа го, као термин го ставив времето кога уште тоа плюс фит на името беше, не постоеше малтена. Тоа беше пред, има вебсайт мој пред 731, пред 8-9 години. Како, фит. И така да тоа ми останало, више не го користам нигде тоа, може се единствено така сум пишат. Ама така ми останало тоа и Марио Фит. Искрено мислам дека е добро некако, као за па, заштитен знак. Да, ама мислам, во тука кај нас, да. Ама веќе worldwide е као overused и мислам дека, ба нема везе, бе, јас сум си Марио, све друго е само лепенки додатни. Марио, од каде да почнеме сега? Спомнеме доста теми, јас и ти веќе, тоа баш ми е жал искрено за гледачите, што може би нема да имаат прилика да гледат веќе некој наред. Нема, зашто ќе биде жал, пошто ќе биде уште боље тоа што го збораме. Пред малце што спомнавме, нели денес ќе се потрудиме, нели ќе даеме се од себе да не се штедиме на зборови. All out. All out идеме денес. Од каде во фитнесот и од каде желбата, пасијата спрема вежбањето, спрема градењето на твоето тело, првично, веројатно предпоставувам дека почнало таму, а дека градењето на духот е нешто што малце покасно, за жал или за среќа си го осознал. Прво да ти честитам на храброста да го правиш ова што го правиш, затоа што мислам дека до него недоволно даваме кредит на такви ствари, затоа што да почнеш што нула, да се избориш на своите стравови, сомнежи, лични и од околината, е предизвик. Така да, честита за тоа, пошто не секој успева во тоа. Некој застанува на првиот страв, почнам, абе, ако ми се смеат, ај батали. И тука застанува. Така да, ти имаш наминате на поглавје такво, само напред со ова што го правиш и беше драго кога ми пиша за да го правим ова, затоа што баш сакам да подржам и да креираме заеднички нешто повеќе и многу, мислам, повеќе од тоа што моментално има, затоа што компаративно со каде да е Балканот, ај да речам, најблиско што би можеле да измериме, не дека е важно, ама чисто да знаеме каде where we stand, така кај стоиме,
Ние сме можеби на най-ниско ниво во нас на метамедиумски простор, во нас на контент креација и во нас на подкасти, YouTube видеа, Instagram, луѓе кои што се персони вложени физички, материјално и временски во светот на социјалните мрежи. Така да секоја адиција како што е твојата е повеќе добро додена. Ти не знаеш со кого ќе инспирираш, кереш некој да бе, чим Ѓорги направи, зашто не ја? Зашто не ја? Така. Ѓорги беше папа кот средно, можеше. Така е апсолутно. Мес веќеш поентата, некој ќе помисли тоа веројатно, ама и тоа е инспирација, знаеш, некад иако не е најдобрата инспирација. Али не се, прво сакам тоа да го кажам, затоа што сметам дека е важно да го имаш на ум, затоа што си направил нешто кое што не секој ќе одлучи да го направи. Број 1, број 2. Каде е Марио и фитнесот? Фитнесот, кај влегов јас во него, бев едно така дебелко дете од секад во животот. Моите не ме почастиле со добра генетика да бидам од ние што се скини или со стомачни, дури се средно. И бев цел живот сум спортски активен. И денес, кога мислам, фитнесот ми е некој правец кој што го терам нели, од последни 10 плюс години. Ама сум бил по спортови. Кошарка, футбол, ракомет. Ракомет беше најдолгиот спорт со кој што се занимавав. И секој од нив допринал да бидам нели, активен, да се бидам физички здрав. И тоа сум многу благодарен на моите родители кои што сватиле дека тоа е важно за едно дете да го практикува, додека расте, да порасне психофизички, што е можно поздраво. Додека не влезува на фаза од животот каде што после више само да одлучува што ќе прави, што нема да прави. И кога више бев на залез со тоа што го правам во нас на ракометот, се појави фитнесот. Почнам во теретана да идам. Мајка ми истина, значи имаш идам во теретана, значи ова зборам, јас сум имал 8-9 години. Значи да било пред 23 години, кога имаше 3 теретани скупиот и беа подрумски теретани. Значи кога не било мејнстрим и вежбањето кога што е Македонија особено било како ти кажам фитнесот и вежбањето било нешто теретана само да дигање тегови баш иделе 5 души скопе вежбале сваќаш други тоа било ги било за поценување и било за подсмев како што беше дело тој ден денес малце пусти некој корен па тоа да да ама нема како е денеска еве ти земи теретаните Палестра фитнес парк Playfit Move имаш куп теретани кои што се веќе на ниво каде што ги личат ти мерак да влезеш. Тогаш било подрум, некој е така хардкор. Некој хардкор место кај што беа 97% машки, 2-3 женски, тоа е тоа, значи немаше нешто многу. Мајка ми видеше тогаш и некако и тоа го имам запамтено како еден дел од мојот фазон, мојот живот со вежбањето. И сигурен дека на некој подсвесно ниво и тоа ми влијаело. И почнав во на 17 години во Стронг на Тератана, Стронг во Тафталиџе. Таа беше првата тератана, тоест не, беше на друга тератана од Тафталиџе Мирко, Мирко Билдерот. Ага. Сите го знаат кој Мирко Билдер, Мирко Петровски, поздрав до него ако го биде видео. Бев на тератана, почнав во Тафталиџе, таму бев некој месец-два, се откажав, почнав ми беше као шо правам тука, не знам шо правам. И вториот обид ми беше во Фитнес Стронг, тоа беше во Тафталиџе и таму терав на добри година две, додека на мој друштво, може го знаеш Паки, беше да. Кај Стефан сега на да. Подкаст. Со Паки се знаеме од 2008-2009, значи имаме назад у годините. Он тогаш работеше во Нагоми, па таму после се вработи во Борис Трајковски, тератаната кој се отвори. Борис Трајковски, знаеш, спортскиот центар. Да, да. Таму се пребацивме некоја екипа и таму, може би не го знаеш тоа за мене, таму прв пат 2011 се такмичев, бев на подбил на превар. И тоа патување за да дојдеш до нешто што е малце надвор од твојот комфор, пошто бодибилдинг спремање тие што слушнали или видели или го правеле, знаат дека е бара екстремен физички ментален напор компаративно со обично рекреативно вежбање, мислам тоа ти е сосема нешто друго. И мислам дека тоа патување што беше, односно работите кои што требаше ги направам за да го постигнам тоа што требаше да го постигнам за да такмичиш, бара од тебе нешто кое што некоја верија за тебе кое што немаш, кое што треба да стекнеш. И ми беше голем предизвик и искушенија еден куп во нас на исхраната, во нас на тренингот, така ми се рекува, си на ниски калории, ниско процент на масти. Едноставно веќе психолошки не си ти тој што си во фаза кај што телото е во хомеостаза, но најбалансирана состојба кој што све кој што треба. И тие предизвици кои што ги искусив ми направи како хук еден. Сватив дека способноста да се смениш е многу реална. Ако направиш тоа, тоа, тоа и тоа. И дека многу е побитно што стануваш попатно отколку кај стигаш. Самата турнеја.
Како самиот пат е тој што треба, што ќе станеш попатно е многу повредно, многу побитно отколку како ќе стигнеш. За мене бодибилд на преворот бев пети, не, бев четврти од пет души. Сликите кои ги видам денеска ми се смешни, изгледам како имаше непишано коментар што тоаш на момент ме погоди, ама и ме мотивираш, после тоа имаше напишано ој како намачка Исус беше. Некој таков коментар беше. Буквално бев како skinny with muscle, нешто тој фазон, ама што беше нај takeaway message за мене што беше? Ако имаш замисла, ако имаш визија, ако ја држиш јасно што ти е таа, ако го даеш трудот и работата што е потребна за тоа да го постигнеш, загарантирано да ги успееш. Успех е релативна работа. За мене успех било моментот тоа. Кога го направив тоа, ми отвори една верзија од себе си, отличив на level up, кој што не знам дека имам. Кој што мислам дека си имав некој свој верување, дека не бев некој амбициозен ученик. Едноставно, не потекнувам од ултра ситуирано семејство, потекнувам од скромно просечно семејство. И едноставно, перспективите на животот на тој прелом од 15, 16, на 18, 19, некако не ми беа некои најсјајни. И не бев нешто што, кој што можам да се фатам, да речам, сега ќе бидам ја програмер, ќе бидам фотограф, ќе бидам архитект, немав никаква визија, нула, зеро, компир, не знам. Едноставно бев збунет, исплашен. Значи, многу од тоа најде и во бодибилдингот првично. Да, во тој животен стил, ти викам, кога се случи тоа што се случи, за мене беше еден катализатор во еден нов свет кој што не знам, и на нова верзија од себе си кој што не знам дека воопшто постои, дека можам да бидам нешто кое што е надвор од тоа што таа слика кој што сум имал креирано од себе си, тоа дете збунето и сплашено, знаеш. Ние растеме со некои очекувања од другите кон нас и некои очекувања од себе си за себе. И тие очекувања мои беа не беа многу некои амбициозни и многу перспективни. И немајќи го тоа, кога се случи ова, знаеш, онако ќе се најдеш студен џеп. И стари фармерки. Фармерки некој што не си 500 денари или 10 евра, си викаш, и имало нешто, знаеш. Првото излегување од кутијата на некој начин. Баш, и отвараш една, ти викам, една перспектива која што не знаев дека можам да направам. И од тука веќе влегов во тој свет на желбата да сакам да помогнам некој да направи нешто од себе си, на физичко поле во случајот како персонален тренер во тој период, затоа што може. Знаеш, многу од нас не прават, како што реков и за подкастот. Сликата за себе си дека се не може да го направат тоа. Кога имаш тоа, не сум ја за тоа, не можам да го направам тоа, знаеш. И ние имаме најголем проблем, не е проблем ние со тоа што можеме како потенцијал, туку што веруваме дека можеме. А тоа е креирана слика од себе си, своето верување и влијанието на околината. Абе, ја живе в Македонија, кој ќе ти прави подкаст? Кој ќе ти гледа за овој подкаст? Шо правиш? Дигитална агенција, маркетинг? Кој бе? Зеја ми таму работи нешто реална работа. Персонален тренер, мајка ми, кога почнеја со вежбањето, мислам, јас сум ја, тогаш не сум ја разбирал, може би, ама абсолютно сега го разбирам. Тоа е мајчина или родителска грижа. Зеја ми учите нешто таму, билдери, кој вратар или ќе бидете? Пошто времето пред 12 години повеќето беа билдери вратари. Дефиниција. Што да, тоа било некој начин нешто кое што те лимитирало, односно ти си некој кој што не е многу амбициозен во животот, не сака нешто ново да направи или што не значи дека како некој работи на врата дека е ништо во животот, така. Ама тоа е некој стереотип, тоа е генерализација. Самиот момент на мускулите се гледа нели по омаловажувачки отколку да се гледа да. Суштината, всушност дека е тешко да се изгради некој. Апсолутно, ама тоа знаеш како тоа те лимитира дека ти си само тоа. Дека ти, ако имаш мускули, автоматски не си интелигентен. Ти си билдер. Ако имаш плюс татуважи, си дупло по-неинтелигентен. Ако, како ти кажам, ако немаш образование, некоја официалност, некоја диплома, ти си, како ти кажам, тебе е решено давна виш. И ти само кога се появиш, твојата појава веќе диктира кој си што си. Што е многу погрешно. Тоа е у суштина предрасуда. Знаеш, ќе видиш некој ти, пише дека овој чим, и тоа ми се случувало. Сега се уште сум во фаза кај што се оправувам после операции и се уште не сум во фул форма кај што сум бил пред операциите, кај што ги прев, кај што ги изборни мене после. А ми се случувало идам на слава, прослава. И секој кој што вежба, кој што малце штрчи од просечниот човечки изглед, фаќа внимание. Ти веќе ти фати внимание кога видиш 170 кг дебел човек, тоа ќе ти фати внимание. Видиш некој многу згодно убава девојка или дечко, така ти дали имаш симпатија кон тоа или не, друга работа, ама едноставно самата различност и фаќа така нели од сите овци на црна ќе види црна ќе видиш, не можеш белите да видиш. И многу често кога сум ми приоѓале да сме правиле мовет или што и да е, ја осеќаш дозата на подценување.
Кога очекува дека немаш ти многу што да кажеш. Немаш ти многу да... да дига тего. Ке почне некоја сериозна тема, ај ти го лапајна тема. Као, тоа, тоа е, знаеме, стекови јајцата, тамо нешто дирлив. Молцо маловажувачки така поглед. Да, ама не сум го перцепирал, не ме вријало искрено. Сам, може би кога први пат иницијално кога се случувало, тоа ми било малце непријатно. Ама како што созреваш и растеш, сваќаш дека луѓето тоа што го зборат кон тебе и однесувањето кој што го имат, не е лична работа кон тебе, туку нивната перцепција, верзија, ниво на свесност, и од таму тоа го кажуваат. Односно, ако тебе те наврнам, не значи по дефиниција дека ти си глуп, грд. Не. Тоа е моја перцепција во однесување, што по дефиниција, ако ти го прифатиш, тоа може само да наврди. Ако го прифатиш, ако не го прифатиш, може да тераш дали. Така да... фитнес светот пред 10 години, како што сега прогресира, многу различен. И во тој фитнес свет, како што јас влегов и како што е денеска, е комплетно диаметрално спротивен. И многу ми е драго што сум почнал во фаза како што била на многу пониско ниво и сум патувал низ овие години за да го видам како се развива. И многу ми е кејф кој ќе го видам. Тој идам у терата на Преску Палестра, фул машки, женски облечени, отерени, убави, насмеани, вежба, се труда, женски крева, абе, гриза железо. Нешто. Тоа е настанал порано, јас памдам пред флекс у автокоманда, кога сме идели со другар, таму, другари, кога сме вежбале, биле од 30 души, 29 биле женски, машки, извини. Од кој едно женско било облечено шушкава и тренерка, у кјош некој вежба да не ја гледат, срам е, непријатно е свегаш. Денеска е некади поиши има, женски поиши има. Облечени до терани, бе, крева, значи, тоа аш крева. Тоа е пофалва, да. Крева, дедливи, гледам, девојки со 100 кила, 120 кила, чушневи девеја со 100 кила, со Кате, што снима видео. Да. Поздрав Кате, Кате крева, поздрав Кате, да. Кате крева некој тука негде сме со тежини. Кате е фрик. Кате 90 100 кг крева на чучневи. Знаеш, тие девојки порано што биле и дали имало обшто такви, сваќаш. Да сумирам, фитнесот е дел од мојот живот особено девеше последните 12 години на поише начини и сум 1000% сигурен дека тоа што сум јас денеска, тоа што сум прераснал има огромна улога токму тоа. Да, баш ми е интересно тоа, бидејќи спомнал некои луѓе баш моментот кога се запознавме, кога стварифме некоја комуникација веќе и почнав со некој круг на луѓе, знаеш што се постари од мене, веќе имам некој круг на луѓе да речеме почеток на 90-ти, што тоа 10 години разлика од мене. Да. Им спомнав Марио, знаеш првично искрено, знаеш со некој викам скептицизам за тоа дали те познаваат, не во смисла дека тоа што го правиш не е доволно добро или едно друго, него знаеш и добив доста коментари од луѓе рандом вежбачи е ово она, да бе Марио, ако знаеш, они те знаат и некоја верзија од тебе, што јас се навратив по слики да ја видам по такмичења тие бини први едно друго, нели сега збориме да. Период 2011, да, само да, тоа што го спомна, и ми беше како искрено и за мотивација, бидејќи викам, знаеш, као ти си на тој пат повеќе од 10 години, и као таа некоја верзија Марио 1.0, и сега тоа што го правиш, ќе збориме за тоа, верувам дека тие што не се запознани обавезно, веднаш во случај да има некој да го посетат каналот на Марио. Нивото на работа, нивото на труд кој го вложуваш, самиот мајндсет кој го преточуваш во видеа, веќе ти кажав и приватно, дека само пофалби, не е се ова дека, палат, вака дека сме палат. Friends. Сосема ми е јасно што зараз да кажеш. Ама најголема мотивација кога тебе го излеков тоа, буквално тоа го добив од повеќе луѓе. Да, веќе Марио го знам, бидејќи искрено не очекував, сега знам дека не ти е наведа, не очекував Марио. Не, ти не се познаваме, ти немаш како да знаеш. Така исто пресвети кажеш со Бојана, збориме и кидеш кај Ѓорги. Да. Како би знал дали некој те знае, така, не е само генерацијска разлика, да. Второ што сме различни светови на самом. Да, и ми беше много... јако би, и само да тоа бидеќи јас цело време се фасцинирам наш на луѓе што се во нешто во едно нешто најшо се посветуваат, што даваат без разлика што е тоа, нели зборен нема врска и професијата фитнес, сега ќе зборуваме мајндсет, маркетинг, дизајн, фотографија, видеографија, него само да тоа посветеност дека ти си во нешто толку години и дека сега некој нели после повредиве со да речам мојата слика за тебе почнува од твоето прво YouTube видео, нели таму првпат те гледам. Да, да. Во суджестет на YouTube. Да, да, фала да. Му на YouTube, нели така по алгоритмот на YouTube. И таму сме кај што сме. И тоа ми беше нели највеќе за пофала, дека ти си всушност знаеш целиот пат го испраќаш и сега пробаш толку да се модернизираш некако ги види твоите видеа, толку да влезеш и во овој тек сега што е актуелен. Ако отвориме тема, тоа е преголема тема, нели. Да, thumbnails, thumbnails, фонтово на тоа е веќе може да се каже болесно. Можеш ти многу подобро да го знаеш од мене, затоа што тоа работиш. Абсолютно, и ти ништо полош не си, дури си со повеќе искуство, ако збориме конкретно за YouTube како платформа. Така да тоа беше мотивација, првично, за тебе како лик, а второ беше, нели, после разговорот, прво твојата порака која ми врати, нели, поддршката, се едно, друго, и како веднаш прихвати тоа, за дојдеш, бидеќи ти не знаеш, нели, каква продукција сме, како работиме,
има доста малци да се види за тоа што го правам јас. Ама веруваме дека е сосема доволно, извините прекинав, од моја перспектива, сосема доволно да проценам која е визијата во моментов. Ти може после мојата емисија или после три емисија сега ќе речеш немам време, желба, енергија да го правам веќе ова. Сега кај што сте и си, е сосема доволно да речам дека да, сакам да го поддржам ова, сакам да помогнам и ќе ми е драго ако видам после 100 епизоди, јас бил третата епизода. Што не ми е тоа мене пресудниот момент да дојдам, туку на мене пресудниот момент да дојдам е да допринесам ако можам да ова порасне. Така. И тоа ќе ми биде драго кој е така. А ако не, сме живи здрави. Ама како и да е, баш ми е така, драго. Така, апсолутни моменти што го спомнели дали за 3 емисии, за 5 емисии се менува мајндсет, нели само зборевме го овие 2 дена што се деси пред ова и пред снимање што се случи, нели цело време тие препреки, како ги надминуваме, како реагираме, дали решаваме проблемите, дали се откажуваме, нели таа емотивна бариера до каде, тоа е на секој различно, јас веројатно некои работи допрва треба да откриам кај мене. Докаде се? И тоа само можам да кажам, мислам и да ти се заблагодарам да се јавува оваа прилика вака face to face, нели уште еднаш отпосле, нели? А муабето дека баш во тој муабет некако извлеков доста мотивација. Бидејќи свадев некако најш нови пат што го збориме, ќе пробам и да го дефинираме, нели ова тип некако убаво го дефинираше на самата самиот почеток на емисијата, емотивно, материјално се вложуваме во креација на контент на социјалните мрежи достапен бесплатно за поширока публика. Нели некако го одиме тој испат и после разговорот искрено бев толку мотивиран и на прво што кажав на блиски личности е како и муабетот со Марио ми беше како 10 како бензин за 10 следни епизоди. И знаеш сакам со вакви луѓе да зборам и сакам знаеш да слушам од некој првично што си нели доста поискусен од мене. Види, ја верувам дека секој може се да се научи од тебе, од камерманот, од бабата што ја зборевме. Било кој. Значи, ние само треба да бидеме отворени кон тоа. Не се ограничуваш. Да не се ограничуваш. Може ти ќе се случи напред да ми пишеш, а тој Марјан Клашареден, да не го видам. И ти ќе речеш, чекај малце. Не бе, пробај. Кај знаеш, може би ќе ти знаеш нешто друго. Може би јас ќе бидам стварно тој што ти кажале дека сум мили. Нели? Така да, у контекст на тоа, треба да бидеме само отворени да пробуваме. Затоа што ние поголем проблем имаме со непробување. Односно стравот. Така, ти кај знаеш што ќе откриеш, кој ќе запознаеш и што ќе научиш и што ќе станеш преку ова? Не можеш да знаеш. Осем ако не пробаш. Све друго е фикција, све друго е страв, најчесто стравот е тоа што не лимитира. Така да, од аспект на тоа, само треба да сме отворени кон нови искуства, затоа што искуството ти дава тебе памет, дава мудрост, за да можеш да бираш по-паметно понатаму. И како видиш така, тоа е еден као сноубол ефект. Тоа само се наградува и расте, и расте, за накрај. И на крај на денот, јас сум може би поискусен за нешто, ама онако што е важно да имаш пристап, таков пристап, да сакаш константно да се наградуваш, константно да учиш и константно да прогресираш напред, без да се откажеш паралелно. Да, некако секој му беше, го правиме некако само не будка спрема темата и веќе ќе мора да го ќе мора да се вратиме на темата јако. Ќе се вратиме на фитнесот. Тој не бега е, тој си е тука. Ти како такмичар понатаму како персонален тренер како го пренесуваш твоето знање на клиентите? Сакам и тоа да го збориме затоа што да ги посиги поздравиш клиентите и слично. Абсолютно тоа, да, ама од аспект на тоа дека мислам дека ќе може да допринесеме да некој барем го подбутнеме да размисли да не јаде само еле бурек. Да иде барем да попешачи малце на кеј. Малце да иде да се планинари убаво убаво времето оди на водно малце качи на средно свагеше. Не викам дека секој треба билдер да стане, не треба секој да се такмичи, не треба секој да даде јајце и стекови, ама треба да смени тоа што не е добро кај него. Да не јаде джанк фуд, ама еде, тоа е веќе фитнес тема. Да, тоа е. Повели на другата тема што се разбира. Мада тие две теми се, мислам, моја лично интерконектед, да, ми интересира баш ти што мислиш на тоа, прашам интересира. Се некако, знаеш, се наметнува тој момент кај доста дел од вас, мислам, ти имаш и доста колеги. Може да се класифицира како професија која е во некоја експанзија. Како не? И да речам дека не се дели тоа само на фитнес тренер, дека ти со самото тоа, ти конкретно, и исто и мојот, например, другар Антонио да го поздравам во еј, коуч Трипуновски, пак и го спомнавме, Кате ја спомнавме, и низа на други. И нека имаш се 100+. Луѓе што ги знаеме и тие што не ги знаеме. Нека имаш се 100+, би сакал. Некако, конкретно еве сега за тебе се задржам како пример. Знаеш, твојата работа не оди само во смисла, нели, тежина, дали повеќе волумен, повеќе тежина, него оди во нешто што е многу според мене побитно. И затоа да ја отвориме веќе таа тема, темата на само надоградба. Тоест како ти се надоградуваш како личност и дека мускулите, здравиот начин на живот пред се, да реч, ајде да го изоставиме тој физичкиот аспект. Нели физички сега како се гледаш едно друго, тоа може да има и други влијанија, да збориме самото на тоа што ти го добива како бенефит што го добиваш,
од самото тоа што вежбаш со тежини, како што спомна, не јадеш или избегнуваш, сега нормално не, да, да не влегуваме во такви работи, сега нема бурек да јадеш, апсолутно ќе јадеш бурек, предпоставам дека и ти некој знаеш да се. Да, ама да не ми е примарен фокус. Знаете, сваѓам јас сенс. Туку самиот тој момент, нели, на надогробда, како некој низ на работи, тоест голем дел од работите, во, на кафето се служивме дека технички сите работи во животот ти можеш да ги подобриш. Дали некоја ќе подобриш 20%, 50% или некоја од корен ќе ја смениш, да. Тоа останува на тебе. Да се вратам на прашањето. Значи, вашата професија некако, јас ја гледам дека се формира во некој хибридна професија, каде што вие сте веќе со изградени тела, да речеме дека тој, искрено за тебе гледам тој и за, ни за други, за делоите и овие што ги спомнавме, дека ти некако, знаеш, ја имаш помината самата теретана како таква. Справите, вежбите, веќе имаш сменато физику си предпоставам на стотици клиенти, веќе го имаш поминато тоа и дека сега нешто плюс им дава, нели тој момент на лайф коуч. Сега може и тоа звучи, нели малце, нели некој секој различно си гледа и лайф коуч, како некој му е смешно. Нема да фатиме таа тоа обично мислам цинична страна. Да, ако влегуваме во тоа, да, нема да нема. Може да се искажеме тоа што сакам. И тоа што имаш ти да го кажеш бидејќи имаш и те како што да кажеш на таа тема. Како гледаш се ти на оваа професија веќе што работите? Колку брнуваш, значи колку ти е теретанот, како постапуваш со клиентите или општо во контент креацијата? Убаво кажам. Јас си така доживувам како хибридна верзија на затоа што и вежбањето, нели, менување на навиките, видиш активност, хранење соодветно балансирано, ја работа на себе, значи ти одлучуваш дека моментално не го правиш тоа што треба да правиш, односно веќе денеска сите знаеме дека треба да сме активни. Пред 30 години нашите баби дедовци немале информации кои што ние ги имаме денеска. Денеска е стварно жално на целата таа експонираност на информација да не правиш тоа што треба да го правиш, затоа што порано проблема било незнаењето, не едукацијата, нема и информација и тоа било сериозен проблем. Така како ја да знам дека ако ја да има доволно години у животот за ситени масти кои што ги има во бурекот, во преработено месо, во куп други видови на брза храна, ако ја имам доволно години у животот, ќе допринесе да имам таложење на масти во артериите кои што може допринесе да имам срце фудар и да умрам на лице место. Они не го знале тоа. Они јадале по вкус, јадале што им било вкусно, ме свегеш. Ама благодарение на медицината, на истражувачи, информацијата, прво на медицината и на науката, кој што она тоа го сватила, го истражувала и се насни го пласира медиумот, социјалните мрежи, нели? Интернет, да. Интернет, да. Не живееме најдобрата ера што може да живееме во аспект на информацијата, нели? Тоа сум целост. Сега се тие ќе постираме на Инстаграм, тоа стига до стотици луѓе. Така, тоа порано информација да стигне требало месец, недели некогаш за некој работа. Месеци, години за некој. Некои луѓе не знаеле со години што се случува, не било тек, пошто имале многу поедноставен живот, со различен фокус на тоа што го прават. Не се. Ако и тргнеме ја ти са по улица со камери и со микрофон и да снимеме 10 души, од тие 10 души јас сум 100% сигурен и тоа ќе сакам да го направам во еден од видеата, интервју стил со рано луѓе. 9 души, ако ги прашаш што треба и што не треба да јадеш, јас сум сигурен дека знаат. На ваков или таков начин чуле, виделе на Facebook, Instagram, телевизија, пошто денеска на телевизија ги имате информации деловни, иако не е најефективниот медиум како што беше порано. Има и подобри. Да, внукот, синот, партнерот, така, што и да е, они чуле дека ако јадеш тоа, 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 ќе бидеш нездрав, ќе ти донесе допринес да бидеш подебел, да бидеш, нели, си изголемиш ризик фактори многу болести. Ако бидеш активен или ако не си активен, имаш таа последица, нели? Значи, повеќето луѓе знаат што да прават и што не треба да прават. Односно, проблематиката не е примерно техничка природа. Односно, да, ќе ти биде многу помош ако ја ти седнеме и ми кажеш: Марио, мојата цел е ова, сакам да ослабам толку килограми, сакам да зголемам мускулна маса, ова се моите можности, ова можам да правам, имам вакви повреди, ова ми е време да што имам на располагање. Со сите тие параметри, јас ќе можам да креирам програма за тебе, за храна, за исхрана и за тренинг, кое што ќе допринесе да се подобриш. Но тоа не е гаранција дека ти тоа ќе опраиш. Разбираш? Пак е на мене. Добар дел од таа соработка, персонален тренер и клиент, е обострана, со обостран труд. Ти ако имаш супер желба и способност да ги пратиш работи, а јас ако не го правам тоа како што треба од моја страна, па немаме добра соработка. Така, значи тоа треба да биде mutual, треба да биде заеднички. Но во поголем дел од случаевите, во моје искуство, тоа што го работам и во тоа што движам во низ луѓе, го гледам и го читам и го учам, сваќам дека луѓето немаат проблем толку со технички. Ти можеш да пишеш на Google сега
How to eat healthy, така. И ке ти кажа одма. Или диетата на кои саш ти изгледаш. Chat GPT. Рони Колеман дает, можеш Джей Катер. Да, и тие са екстремни случаи. Екстремни случаи. Пиши, how can I eat healthy. И ке дай, или на Chat GPT. AI от денеска. Chat GPT. Пиши, make me a meal plan with 3 meals. Колко си висок. Protein based, бла бла бла. Буквално ке видат перфектно. Всеки ден напри, ке си го изпринташ на фрижидерчето, так, лепенка една и тераш. Ама, към дел луѓето тоа помага. Еве, има неодамна клиентка, една одна клиентка. Еј, супер, ома стартам од денеска еден се да купам намирници одам у теретана све, мене ми требаше само некој да ми даде план. Односно што сака да каже, јас сум способна да го извршам ова. Мене ми треба само насока. Па што горам да луѓето, да знаат доблик што треба, ама не знам колку грама за нив треба. Колку треба ориз даде, колку треба место да го месеш. Што се веќе вари, тоа се веќе техничка природа. Тоа си има абсолютна улога и не може некој, пошто така е било, ако е така, некој секој ше подучен и подпрочел нешто на интернет, може да кажа совети на клиенти, што не е издржано, што не е случай, баш така. Да. Имаш тука, имаш, за да го правиш, што треба да идеш хибрид од теорија на одредено ниво, искуство, стајано у пракса, од двете работи. Во однос на моментот со проблематиката, која што е реална, луѓето има проблеми со навиките. Имаат проблеми со како живеат генерално. Time management. Со менеджмент на времето, со менеджирање на приоритетите, со сликата за себе кој што имаат. Природата е многу повеќе психолошка и ментална, отколку што е физичка. Ама не се свесни за тоа. Тоа е многу автоматизирано. Ние сме существа на база на навики. Ние многу дел од работите што ги преме. Мозокот низ еволуцијата, низ илјадници години, нашол начин како... Ако мене ми треба врвки да врзам 15 секунди и треба се фокусирам на тоа, со текот на годините до тој прачовек што бил тогаш, мозок мора да е начин како да се не се фокусира на такви ситни работи, за да се фокусира ако го нападне некој тигар, разбираш, да знае како да бега, пошто ако се заглави на врзување на врвката или на врзување на шо и да прави микроменеджмент, ќе има да може да се спаси од побитните работи. Значи ние сме се уште го имаме тој мозок, тој потенцијал, тоа големина на мозокот, кој што не се уште, да, тоа се уште. Ние мислиме дека сме еволуирале, пошто имаме подкасти. Ама ние не сме многу далеко тоа. Пошто имаме три камери. Пошто имаме три камери, пошто имаме интернет, мислиме да, сме еволуирале, ама не на ниво кој што мислиме дека сме. Ние сме база на суштество, на база на навики. И ние она кое што сме е базирано на сите тие микронавики, микроакции, микродела кои што ги преме на секојдневно ниво и тоа не прават нас она што сме. Односно, ако ти се храниш нездраво, тоа не е пошто денеска си пробал бурек. Само еднаш ка бурек. Тоа нема никаква грешка од тоа. Односно, пристапот кој што имаш во храната, дали ти пробаш да си лечиш емоции со храната, дали имаш стресна работа и ти кој имаш стресна работа палиш цигара. Или ометиш да јадеш благо. Или дома седнуваш, палиш Netflix и автоматски мора да имаш нешто с тебе. Знаеш, тоа се работи кои што не ни ги размислуваме, не ни ги приметуваме, едноставно ги правиш. И тоа е доволно повторувана работа, фреквенцијата незина. Се создава навик. Тие навики кои што ги имаме ние може да бидат у служба на нас или против нас. Кога сме нездрави, кога не сме реализирани на некое поле, кога немаме прогрес кој што сакаме да бидеме, не е крива Македонија, не е крив политичарите, не е крив, криви сме самите себе си. И најтешкиот дел е да се погледнеш во огледало, а тоа е најбазичната метафора, седнеш на кревет кој станеш сабајле спијање на пола сат порано и размисли си што све правам, што не треба да правам. И како ова да го сменам? Зашто, ако суштински се прашаш, кој сакаш биди, имаш одговорите. Кој сакаш биди, не можеш да лажеш себе си. Можам тебе да ти кажам филмови 300, абе, бе, мојето со коленото го зајава в коленото на футбол, се здебелев и ке бев иначе Роналдо. Иначе много бе, добро мало. Футбол газа све. Меси, да. Ама, ако радаме си суштински, ма се подлава ако човек остане сам за себе си и седне на размислува, ке сва дека булшит, дека се лаже себе си. Дека, ради своите перцепции за себе си, своите лимитации, лимитациите кои што дозволат да ги имаат родителите од околината, му влијале толку доволно, силно, а тоа се става една кутија, каја што кутијата е многу мала и нереализирана. Не е он тоа, всушност. Не е он тоа. Тие фрустрации на учество луѓето ги решават преку инстантни задоволства. Меѓу другото, денеска имаме еден куп изврни инстант задоволства. Джордан Питерсон, не нали го знаеш? Да, го знаеш. Джордан Питерсон. И вика, као, you are generation of Amazon and pornography. What more do you need?
Као, имаш Амазон, на еден клик све ти стига. Ние се уште не сме тамо, ние се уште сме со Пазар 3. Уште има превод Амазон, реклама 5. Ама ке дојде тоа. Реклама. Да, реклама за без пари. Ама ке дојде тоа време. Западниот, он го збори за западниот свет. Западниот свет е само на клик. Кликаш, имаш... Не сме ни толку ни далеко, да. А близко сме, да. Ние таму тежнееме да идеме. Не знаеки дека идеш у една бездна на некој начин за одредени работи. Значи имаш многу достапно до инстант задоволства, кои што повеќе те хендикепираат, иеко на прва задоволуваат. Односно, тоа се кеш не во денеска, ај ке идеме на пиво, 2, 3, 5, идеш у диско, некој користи некои опојни состојки, кои што нема да им даваме значење, од таму силбо, лејни пет цигари, друга ден се будиш, као да те удрил, не воз, као да те пратили на галаксијата. Свегаш. Тоа не може никој да ме објасни нека окей. Тоа на прва е многу убаво, супер, така, cool. Трае да дека трае, cool, да. Супер да дека трае. Друго да се бајлевам автоматски, имаш респонс на телото, тоа е веќе физиолошки отдел на телото, кај што ти вика, лепи, take it easy. Сите на 20, црвени лампи ги пали. Да, да. На све палиш вака одеднашка. Дан, хормони, стрес. Хормон, значи, ќе влезем у таа техничка природа, ама сега веќе зборуваме од друг аспект на работите. Мислам дека супер терапија. Каде што, да, каде што ние пробуваме да замачкаме некои позадински работи, кои што нас ни верглаат, кои што некои незадоволства, некои генерално чувство на исполнетост. Пробуваме да ги замачкаме со некои многу површни работи. И тие траат додека траат, како што кажав. И тие во моментот те задоволуваат, ама долгорочно те оддалечуваат од подобрување на себе си. Од себе реализирање. Од прогрес на било кој поле добереш да го правиш. Односно, кога човек ќе биде доволно способен да стигне на тоа ниво, да рече за се што правам, дури и некој да застане на семафор да ме помине и покаже среден прст, да ме опцуе, да ти... Дури и мојата реакција за него зависи од мене и дека се што сум ја денеска, буквално све зависи од мене, дека јас сум, не сум добар, дебел сум, несреќен сум, немам добри врски, релации со другари и другарки, со партнери, ме не ме сака на работа, дека 99,9 работите се на твоја одговорност. Кога човек е дојден на тоа ниво, тоа е еден ужасно тежок пат, ужасно трнлив пат, голтање на многу кнедли, секојдневно. Кога човек ќе го изводите пат и ќе се погледне и ќе рече дека све што правам и што сум и што сакам да бидам и што не сум и што сум сгрешил е на мене, то е тешко да стигнеш таму, ама тоа ти е по дефиниција на слобода. Тоа е најдефиниција на зборот слобода. Да, свесен сам за себе. Свесен за себе си и своите дела и дека се што си сега е благодарен на тоа што си го правил. Се што ќе бидеш, е зависи се што правиш сега. Кога тоа ќе го разбереш, види, прво тоа е многу тешко. Абсолютно. Многу тешко да го разбереш. Не дека јас сум го разбрал, сум просветлениот, сум се кажа сина се од Непал, дојав тука да ширам мудрост. Не. Ова што го збораме е чисто моја искуство, моја едукација, слушање, учење од луѓе кои што многу повеќе видели и знаат од мене. Пошто така секогаш има повеќе од нас. Или можеш да гледаш некој што е многу помалку тебе, да секаш многу по да имаш гад комплекс да ги гледаш таквите, да се мериш со нив. Не, за да бидеш подобар и да се прогресираш, секаш учиш тоа што е подобро. Тебе што знае повеќе тебе или она најпознатата, многу позната изрека, ако си најпаметен од собата, менјај собата, менјај собата. Значи, ако знаеш највише од сите, тогаш нешто не е како што треба. Така да кога ќе се соочиме со себеси, затоа викам да не речеме се гледаме огледало како клише реченица. Седни, сабајле, кога станеш со спијање, седни на хиош на кревет, оди од дневна, седни од тишина малце. Луѓето имаат проблеми да бидат сами за себе си. Затоа барат константен стимул, барат Netflix, телефон, порно, дрога, алкохол, јадење, нешто кое што ким го... Keeping the mind busy, знаеш, константно имаш доток на информација, луѓето, знаеш, да пробаат да медитираат. Една минута не може да остана сами со себе си. Кога беше короната, беше хаос, затоа што луѓето требаше да бидат дома и да бидат малце поприсутни. И седа тоа се работи, не може да ги поднесат, да имаат многу акумулирани, нерешени работи, пикани по тепихот со години. Нерешени спорови. Да, и сега треба да отвориш тепихот, спорови со себе си, нерешени спорови со себе си. Иако ние мислиме дека имаме проблеми со другите, не. Најголемиот проблем е, сме самите себе си, односно нашите нерешени и несоочени стравови и отсутство на дисциплина.
сите работи кои ги споиш вака тие звучат теоретски супер. Да. И не е едноставно да ги препознаеш во реалниот живот, зашто ти кога читаш книга си вика бра, авторот Алан некаму. Алан некаму како го напишалова многу богосрочен. Тешко да го препознаеш во животот, кога имаш падови, кога имаш неуспеси, кога имаш многу негативни моменти, смрт на близок, труд, се трудиш многу, паја се во вода. Сите работи многу тешко ги препознаеш во реален живот и ги препознаеш најчесто од рефлекс на одговоре, па зашо баш мене ми се деша се? Кај ме роди мене у Македонија? Кај мене најде ми се закачи ова крлжав од чена шо имам? Кај ме сваѓаш? Се е тоа, да, се е тоа, тоа е пристав, тоа е мајнцет, наставно, се е тоа нешто кај што секаде даваш одговорност на другите. Пошто многу полесно. Ја ако речем ти си ми крив за нешто, шо имам одговорност јас? Се осеќам одлично. Стрекен ќе бидам, нема, ја нема одговорност. Да, бе, сиде да ми се крива. Он ме поставеше глупи праши. Да, бе, да бев у Германија роден, милионер ке бев. Да, Америка сум сега, оди бе, аплицира за виза, ама аплицира бе најначе. Оди Германија, оди, пробај, абе, нема, знаеш годините. Оди на земји, work and travel, не work and travel. Работи ко келнер на брод и оти... Милион начин си... има, мислам, како се види реално. Ама тоа е, со чување на се, ако се види огледалото, ако седнеш и се прашаш што од тоа што треба да го правам, не го правам. И за зашто не го правам. Ако сакаш се подобриш, ако не сакаш, седи си што си, тре дали. Трнавме од фитнесот, трнавме од стекови, бенчови, така. Завршиме друга тема, ама ова е суштината на таа промена. Абсолютно. Од тука почнува. Значи, гледаме назад кон напред. Шо ако ти дам ја тебе таму јади стекови риби, за некој луѓе, како што кажа, тоа ќе биде помош. Ама тоа, ако не го решиш на некој друго ниво, ќе биде привремен фикс. Краткотрајна промена. Многу луѓе има нешто слушно за јојо диети. Да. Луѓе сака, чекај на брзинка да средам нешто ќе ослам 10. Ебе, ќе се измачат 10, 2-3 месеца, ќе јадат вода и овошје ќе се утепаат. Они суштински не сватили зашо го прават. Зашто се каже смениш? Која потреба твоја? Имаш ли реална потреба? Која ти е целта? Зашто го правиш ова што го правиш? За да се покажеш пред другите дека можеш, да оставиш за свадба, а му докажеш на бившиот дека ти можеш, дека поубава си тоа што си била со негови. Знаеш, тоа се некои чудни причини и поводи, фрустрации, несоочени работи, пак ќе ги кажам, кои што ако не ги соочиш и средиш, ама тоа работа, тоа спаѓа под работа на себе си. Абсолютно. Ако немаш сам, ја не викам дека јас имам мој пат. Мој пат е уникатен за мене. Што јас не можам да кажам дека тој пат ќе биде сигурно добар за тебе. Ја можам да го споделам моето искуство и ти да го споделиш твоето искуство и некој да извлече од него нешто и на свој начин да го примени да направи нешто во светот. И така усвари може да подобри нешто кај себе си, ама не може да копира. Тоа не може ти да копираш, не да копирам. Тоа што е уникатно за мене и тебе. Ама тоа што е уникатно што е за секој што може да го направи е дека може да се подобри. Апсолутно. Способноста да се подобриш зависи само и само тебе. Дали е едноставно? Апсолутно не е. Дали е најдобрата работа што во даден момент може да направиш за себе си? Апсолутно да. Суштината на работата на себе си е тоа дека секој од нас може да се подобри и секој од нас може да се реализира многу повеќе и да биде многу повеќе тоа што верува дека е. Затоа што како што кажав, ние немаме проблем со потенцијалот што може да бидеме. Ние имаме проблем со тоа што веруваме дека можеме да бидеме. Таа е најпознатата приказна, извини што те прекинав, таа е најпознатата приказна сам пред секоја малска кооперација. Нели шо ке бев, као ке бев. А кај е суштината, нели, да се навратиме? Кога почнавме, ако имаш нешто да докажеш слободно, сакав да се вратам ретроспектива на нели, создавањето на подкастот и знаев дека нели, self-development е нешто, не знам во што ја лично верувам, и размислав со кој би го зборил, знаеш, тој self-development, бидејќи сега ние, нели, ти, како што рече, не сум јас, паднат од Марс, нели, самиот пат на тоа каде што ден за ден, нели, пробаш да бидеш подобар. Истото го зборевме, нели, јас побрав од тебе некои совети за ова како го правиме. И суштината е таа, мислам, и ти ми речи многу убави работи, после сам со себе ги сватив. Значи, суштината е таа, сега се случува оваа епизода, ова сега е моментално се снима. Врз база на ова јас ќе оценувам утре дали е добро, врз база на тоа кој како го гледа, нели, суштината на тоа ќе биде после лесен суд да донесам. Но најбитно да излезам, нели, од тоа и да ја погледнам, нели, прво да излезам да го направам и после да го погледнам тоа реално очи во очи. Да ги видам тие епизоди, дали е ова тоа што треба, дали ова добар контент, дали ова треба да постои. Ми се свиѓа едно, нели, не сме паднати од Марс, нормално, сите сме, нели, овие работи што ги збориме сите, и добрите и лошите, може да кажам, јас лично верувам и за тебе, дека се одлично искуство, и добрата страна и лошата страна. И двете се многу битна работа, не го заборавам. И двете се необходни да ги има. Балансот. Не може да, не може, како
Како може да, може да замислиш да постои само ден? Да, на, на одредени делови точки на светот. Да. 6 месеца ден, 6 месеца ноќ. Ама, тоа е одредени точки. Изолиран може да постоиш само да замислиш само ден. Не е природно тоа. Наставно, природата постои пошто има ден и ноќ. Така, поларитети и секојаш постојат. Мора да постојат. За да схватиш што е добро, така, да знаеш што сакаш ти да имаш во една успешна врска, мора да знаеш што не сакаш. Така, за да знаеш која работа сакаш, некој работа треба да искушиш што не ја сакаш. Да поминеш. И меѓу другото, да преска не го кажа в тоа момент, едно од најголемите проблеми што ги имаме ние како битија е неприфаќањето и, не, и одбивањето на тоа што не се случува. Така, е моментов сум дебел и нездрав. Луѓето бегаат од тоа, не ќе се соочат, срам, се срамат, носат широка облека. Се, зашо се популярни филтри и фотошоп апликации? Бегаат од себе си, знаеш. Не се прифаќаш себе си, не прифаќаш тоа што ти е. Не сваќајки дека тоа како што сега може би требало да се случи, за да те кликне малце, за да речеш дека чекај малце. Пошто треба смена нешто околу себе. Пошто сите работи се случуваат за нас. Знаеш, обично викаа, што ми се случи на мене. Еден шифт е, ако речеш, ово ми се случи на мене, ако речеш, ово ми се случи за мене. Чекор назад сам. Што значи тоа за мене, значи дека ово има некоја причина која што треба доправо да открием. Што некогаш во даден момент не можеш да видиш, не можеш да сватиш, не си доволно способен и мудар сега да разбереш. In the long run, ќе сврда 3 години, ќе пројдат 2025-та, 2026-та ќе дојде. И ќе речеш, да, бе, сварно, бе, три години, кој беше там. Ако не мислите што може, немаш да бидам ни ова. Да. Свеш. Така да, тие поларитети не може да ги немаме. Абсолютно. Спомнай нешто во самиот момент, нели, за self-development, спомнай дека, знаеш, никој не го прави тоа совршено. И сакам сега, нели, да свртам на една приказна. Пред некој време имаше објавено стори околу документарецот на, на, за Арнолд Шварценегер. И сакам ова да го искористам, искрено сакав јас да, да ставам на стори, mm-hmm. не знам зашо не сте. Сакам на сите буквално јавен апел да направам, значи секој што има да извои тие некој од прилика 4 часа да го погледне документарецот, ќе научи многу работи, ќе знаеш со самиот мајндсет со тој човек што се соочил, малку ќе се дофатим и до таа тема, ми беше интересно ти што излече од тоа, нели ние не сме совршени едно друго и во крајот на документарецот сушно се гледа една страна, нели ке што он кажува, знаеш целиот пат го излезеш како знаеш секако нели правејќи го и подобрувајќи се едно друго, знаеш некои работи ќе зезнеш. Клизнеш. Да, скрос ќе ги зезнеш некои работи, ќе клизнеш. Човек си, да. Човек си, тоа беше некако финален на самиот документарец, а стартот, средината и тоа остана на вас да се видите обавезно. It's a must. Наместо да гледате некој worthless значи... без никаква поука емисии или или серии кои што само стимул како што јадеш нутела палачинка ти е моментален стимул и кога завршиш еден и се викаш зошто изобсе што се кемес. Напротив, тоа може да тригерне да размислиш и да сватиш да ти отвори на врата во себе си да размислиш, чекај малце, човеков, што е крв и месо, бе, човек, роден у село Австрија, дошол таму паселе овци, буквално, и дошол таму, рекол, тоа после, е тоа, јас можам. После Втората светска војна расте во... Растал, татко бил офицер, татко бил офицер во нацистичка... Тоа што збори, нели, во, растаме во време на поразени мажи во војна, нели, да. Неговиот татко, да, да, нели, Австрија да, била заедно со германците да, да, и слично. Мислам дека е толку добар документарец што дури заслужи минута време кога да го рекламираме на пич типа јас. Ао, ти кажам дека би посветил на YouTube видео, ми се може и тоа да направиме на ревју за тоа. Не ти е лоша идеја. Дел по дел да, да снимам на кадар у кадар да зборам затоа што мислам не знам зашо попрво би изрекламирал, дали мајндсетот, дали начинот на кој вежба, дали тоа колку е упорен, све. Дали тоа колку е реален за некои работи. Мислам дека ако луѓето му даа шанса, ќе сватат на верзија од него што да, нема прес... Ја пример знам за него многу работи. За мене беше од Даниот актер до пред на повеќето луѓе, за повеќето луѓе тоа беше Терминатор, да, Терминатор, да. Нели, што беше предходен друг филм, што беше I'll be back, да, Терминатор беше I'll be back, имаше там Predator, имаше неговата приказна е толку уникатна што станува успешен во можеби трите најтешки полиња, он станува успешен бодибилдер и благодарен сите го зборат тоа и Рони Колман го збори тоа и сите најпопуларни што се во нај му дава него признание, тоа што не бил он со својата харизма, интелект кој што е не може да го промашиш. Само влага човек од соби е суперстар. Тоа е тука. Тоа е звезда, талент и вадење максимум тоа што го имаш. Човекот, да не бил он, може би бодибилдингот и фитнесот како движење денес е кај што е,
Може да ќе треба уште 50, 60, 100 години и моли, може би никога ще не мога дојка што е сега. Значи тоа е во, не само ради него, ама голема мера ради кој него. Кој ќе го изгледа документарацијот, ќе свати дека многу лесно ќе ме свати печаток дека е стварно ради него голем дел од целата голем приказна, дел. Сега збориме мистер Олимпија едно друго, нели веќе да, секој значи, знае. Значи голем мистер Олимпија види, за многу луѓе што е и мистер Олимпија. Што ги, ама некој таму се стискаат по гаки таму на мачкање со уље. И оке, разбирам, реално бодибилдингот и фитнесот како спорт е особено такмичарскиот, е малце фрик, малце ќе видиш, малце суштински што е, мажи голи по тангагаки, на мачкани сули, малце флексат, малце да, малце ние го оправдуваме затоа што кога се тој све тебе свети, оке. Прифатливо. Сам јас го оправдувам и од оваа страна во смисла што на пример конкретно повеќе бил, мислам, мистер Олимпија и од како дете прате едно нели нормално се. Да, бе, тие пази мистер Олимпија можеби највеќе глорификувам поради самото тоа што тие луѓе таму, тие на бина колку и да се не знам колку излегуваат, тие се тие што одат до самиот да, максимум. Да без. Оваа значи, година нема. Од целата планета максимален Земја тие респект, одат до крајот. Максимален респект за трудот. Значи тие се одбраните, значи, тоа е елитата таму. Нема да не дискусија. Не збориме што се вклучува тоа, нели збориме од искрени до чуда. За многу луѓе нема да нема никош да го разбере, тој не дека се глупави, да. Туку е на само многу бара треба да се разбере. Тоа ќе би можел на таа тема. Да. Колку сушност е нереално све тоа што треба прекомплексно. Да, прекомплексно. Прекомплексно. Време за луѓе што има 145 кила со 3% е, така. Масти. Ама за просечен човек, за банкарот, јупали Facebook и му искочи некој се стиска вага, гол вака на некој ќе рече шуме на овој, нормално ли овој? И ја сваќам и таа перспектива. Да, не ги судувам јас. Сега да кажам како изгледа бодибилдингот од очите на просечниот човек. Тоа сега да кажам. Иначе мојот свет за мене е максимален ефорт. Ова ефорт, извини, максимален респект за тоа што они го прават. Има исто за женскиот бодибилдинг. Абе не, женствено како може така изгледа таа маш не може да има. Чувај си го мислењето за тебе, за себе си, тоа е твое мислење, не мора да го наложуваш на никој друг. Чим таа одбрала и е стрекна паралелно, it only takes. Тоа е тоа, најбитно е тоа. Ја ги почитувам, може не ми свие некој изглед како изгледа. Ама ја почитувам што вложува. Тоа е физика до физика. Тоа е више стварна вкусена, само така, нема ти биде жена тебе таа, нема. Тера си работа. Значи, успева таму, го крева на максимално ниво. Има еден дел, сигурно си го забележал, јас тој го забележав, многу им беше јак. На крајот на првата епизода, вика, мислам дека ќе искочам во бодибилдингот. Доста е, мислам дека што маци его трип Симон, мислам дека време да им дам малце шанса на другите, кој што без тој его трип нема шанса да биде тоа што е. Да не се лажеме и сега тоа прашање не е опасно многу, не е опасно многу, значи нема дека така не дозволува да го изеде тоа. Да, не дозволува да го превлада. Го има во него изразено, ама него доминира. Знае до кај треба. И битно е да го има до некоја. Нели сега ние сите збориме тоа е како его имаш, ама секој знаеш, самото спознавање за тебе е его. Тоа како ти се наоѓаш, нели дека не си се осеќаш како билка и како не знам што, како да си на некоја не знам што хемикалија. Потребно е, да. Потребно е да го има дел од нас. Работа да имаш мог да го контролираш. Да не стане поголемо. Не направи оверрајд. Да не станеме што да се апсолутно изразено и на сега на некој ако му сметат и можеби такви некои ако се глед доживува егоистично може да му сметат да. Му препорачам пак да му да нега си го биде тоа што ми беше поентата ми на крајот вика мислам дека време да им дам мац на другите на 28 години шест пати мистер Олимпија победува и мислам дека сакам да се пробам во актинг во глумење колку е храбро тоа да го и се снима значи пази камерата до него е на суводачко он збори со водителот што ме на позади него и го гледа вака и млад дечко од оваа перспектива си викаш па да бе успеал замисли го ти тој момент кога кажувам тоа тоа не постои значи терминатор не постои финс тоа е фикција тоа е кај него тоа е визија негова тоа е негова визија дека он може да биде најдобрите најдобрите значи тоа осем за него тоа за никој не. И он кога го кажа, тоа Валја му викале, овој му е летнал врапчето. Хемијата му испила паметот. Гаран му го си го викале тоа. И он тоа го вика и моментот, сцената беше мисленка за фриз се прави на сцената и црно-бело останува и дава драма малце моментот. Кажеш, типот, actually, fast forward 10-15 години, станува најплатениот акционен херој на сите времења. Глумец, извини, во тоа време, да, значи сега денеска сигурно имаш, минале ме окей за неговото време, па, така, ти ако да, твој време си најболје, што ме да мислам јас, да. Може би, не сум сигурен, не е ни битно, во тоа време станува и ради него Холивуд, пошто он кој идел на аудиции, сега ќе завршиме брзо тема, ама интересно не, да го спомнеме. Не, мене ми интересно, не имам да, да. Потреба, да. Сакаме да биде интересно на другите, да, другите сакаме да не биде интересно, не само мене и да. Кај што он влага во периодот Холивуд кај што нема мускули. Да, не постои тоа едноставно. Клинт Исфилд бил мадафака. Сакаш, он бил парк, да, да, он бил, не, Клинт, да, Реч Парк, исто, му дава инспирација, ама сакам да кажам, најмејнстрим филмовите, Клинт Исфилд, тогаш биле The Bad Guys или The Badass Guys, биле тие што филмот ги наложува.
Не е разка дали издавам со 100 кила со мускули или не. Тоа е што ти кажува скриптот, беда се, тој да. 60 кила со се кревет, тоа е беда. Физиката не е никаква. Физичко дизајн не бил питан. Он доаѓа му викаве како ќе да ставиме тебе? Ти овој мускули како ќе ги ставиме? Нема да тебе место во Холивуд. Тоа што му кажува што ти не може човек од 2 метра извиниш, ти преку 2 метра и 120 кила не може да го. Немаш акцент имаш, не збориш. Ти сакаме чисто американски да збориш. Му правеле voice-over, не ме гледаш. Voice-over му правеле на мисли. Да, почетокот на кариерата не знам. Абе хаос. Он вика што е takeaway message. Он вика, окей, тоа е ваше мислење. Тоа не е моја реалност. Мојата реалност е тука. Работите кои што ги се случуваат, кои што ги гледаме, се креираат два пати. Еднаш како ментално, еднаш како физичкиот свет. Него веќе му било тоа разрешено. Планот бил него напишан таму до задњата. Он вика, јас знаев дека сакам да бидам и не прифаќав улоги било какви, имав пари, не се замарав. Ама викам, идам на аудиција, сакам да видам супер сам. Нека да ме стави таму статист некој да пробувам да се... Не бе, чој, јас сум the best guy, тоа е тоа. Од таму, ајде да завршиме утот темава, и од таму иде у политика. Станове, си, он си знае, мајчиниот, зема Марија Шрајвер, таа на Кенеди да, внука. Да, мислам, апсолутно, тоа е многу работи више, се гледат и на гледаш од тој свет, веќе да, една по една врата се отвара на магичен начин. Ја зима не за жена, влага у Кенеди фамилија, влага гувернер на Калифорнија, успешен политичар. Најголемиот стейт во Америка, иначе тоа е... Калифорнија, најголема држава, да, меѓу најбогатите држави. Значи, он, сие ти работи... Успешен и тоа има големи, нели... Мислам дека е доволно, повеќе не кажуваме ништо. Значи netflix.com, апликацијата на телефон или на телевизор, пиши Арнолд и уживај. Пред малце, ајде се ги потикнавме нив, нели гледачите нешто да кажат. Може и збор два веќе кога сме на филмови да се дофатиме до некои актуелни теми. Сега е нели многу интересно се случи нешто, пред малце коментирав нели ти и мојот камерман Стефан, ме убедувавте мене па зашто да гледам нешто што е моментално многу актуелно, нели што направи светски рекорд, да. Тоа е Опенхајмер. Воист, нели малце, некако и као да живна таа сцена, некако и со документарци, документарцот за Конор Мегрегор исто така би го, длабоко би го препорачувам на секој што е љубител на документарци. И се нели излегува воист ден и тоа некој као маркетиншки, некој сите збори, као може да излезе, тоа баш ми беше интересно од маркетинг аспект. Како може да излезат два толку високо буџетни филмови, толку што е вложено во нив воист ден? Значи тоа е no sense. А од друга страна, тука е реверс психологијата, каде што ти можеш да кажеш. Денес излезе филмот на Опенхајмер, конкретно ќе земе. Значи имам јас опција да го гледам Опенхајмер или да не гледам ништо. А тука е ситуацијата, имам опција или да гледам Барби, или да гледам... Тим Барби, тим Опенхајмер. Да, тим Барби, буквално да, така. Да, така беше, така беше. Што е врвно маркетинг технички да, и тоа баш, мислам, познавајќи и тие луѓе што работат, наредко таму се случајности нека работи, како во нормалниот свет. Толку пари нема случајности. Збор два за Опенхајмер сега да пие што се веќе загрејани да го гледат. Да, биде, јас сум огромен фан на тематиката на Втората светска војна. Дури проектната историја устрено ми беше Overlord операција, тоа беше Нормандија. Иде. Освојување, да. Да, јас сум фан епте на тој период. И те ми е интересно да слушам и гледам и учам околу тоа и ден денес како правам тоа. И Опенхајмер беше само една екстензија на интересот мој кон тој свет. Иако прикажена психолошка, емотивна обработка на ликот Опенхајмер, иако Втората светска војна беше само действието тогаш, немаш никаква врска малтене. Сад не даваме спойлери многу на ова, али од аспект на уметност, од аспект на... Ме, Кристофер Нолан, режисерот ми е меѓу најомилените режисери, што има филмови гениални. Така да, филмот беше... Барби уште не го гледав и не планирам да го гледам. Исто! No hate, ама некако, не ми представало да го сам. Океј, no judgment, значи без осудување тие што се гледаат, тера тама јас сум Тим Опенхајмер for life. Да. Така да, филмот е гениален. Уживање 3 сати трае додека третнеш прошле 3 сати и дур сватам дека бе прошле 3 сати беше како вот, уште завршив. Така да, гениален, значи гледате го, да. Искрено види, ќе ти кажам што можам помалци гледам такви работи. Сери не гледам, спорт не пратам. Телефон што можам користам неопходно ради тоа што ми е делот, бизнисот, делот, тоа што сакам да правам, ми е, морам да го прикажам таму и да го бидам присутен таму. И сакам да имам што може помалце дистракции кои што се инстант задоволство. Кои што тие 24 сата денот, ако минусираш 6 до 8 во спиење, ако ти скрин тајмот тебе ти е 5 сати на телефонот денеска, од кој што силно спосети Инстаграм и ТикТок, другите 2-3 сати гледаш по 2-3 епизоди денеска, после си готвиш нешто во јадење, guess what? Може само две-три работи да ми кажеш да можам да лесно напроцетам кај си, што сакаш да направиш себе си. И ме љути некоја што. Нека имам некоја необјаслива емоција која што пробам да си објаснам, не кон себе, пошто
успешно можам да ги контролирам ти работи лично, нешто ги правам да одберам. Некад си давам слобода да, да гледам нешто, да, пошто сум човек и едноставно можам да си го дам да си го направам тоа, ама не чувствувам потреба за тоа. И се лютам некад кон луѓе, особено кон близки, кои си го троша време на такви работи. It's a waste of time. Да, не ми кажа мене да се опушна. Имаш, оди опушти со природа. Оди, проштай, малце на водно. Оди, природа ќе даде информации, работи, енергија која што ништо не можеш да даде на, на телефон и на екран. Абсолютно. И да сакаш нешто да правиш, ја цело време тој пристап. Мислам, многу работи на тема self development се пронаоѓам сам без... Мислам, некои работи, знаеш, веќе ги, сум ги прочитал откога сум ги прошел веќе. Yeah. Тоа е и случајот, нели, со... Окей, окей, не е грешно. Предно за мене, нели? Веќе сум некои работи сум успел да помине после нели како доказ сум го нашол тоа зачувано негде и мислам дека и тоа е голем проблем да се спомне, на пример, знаеш, тоа се не знам некој импакт чейсер и не знам како би го нарекал, знаеш, луѓе во било која сфера, еве во тоа ја што работам, на пример, конкретно маркетинг во некој, знаеш, премногу се базираат на тој импакт. Значи седни сам со себе, сега се навраќам на тоа, не солиме нели памет тоа, многу малце како, ама тоа пак нели потикнува усвари истиот проблем, нели мала верба во себе. Значи не ти треба толкав импакт. И ти за овој подкаст кога го преш, значи не мора јас од сите подкасти на светот да ги имам изгледано, да ги знам сите технички нели работи, едноставно некои работи од мене ќе бидат нели некои мои работи усвари ќе бидат тоа уникатно што ќе направам. Ти си уникатен. Јас сум тоа. Ти си ти. Не може, разлика, не може да секој, секој, не дека јас нешто. Значи премногу луѓе тоа се некако се обтоваруваат со тоа, знаеш, премногу сакаат влијание од ова, модата е од ваму, стилот на живот од затоа што многу полесно бидеш да биде ти биде диригирано и контролирано, многу е полесно. Така пак и се вратиме, така немаш одговорност, што имам ја да мислам за мене си. Нека ми кажат таму што да доносам, нека ми кажат што да гледам, нека ми кажат, значи ние сакаме да бидеме водени. Сваќаш? Само во Македонија и во вакви општества како нашето, сме ние многу заглавени тоа, ние сме како слепи и глуви и водиме само како не знам ни кај терен, темница се лупаме на меѓу друг. Луѓето сакаат да бидат водени, сакаат да им даде некој, мислам сакаат. Не знаат дека не сакаат, ајде така да кажам. Не знаат дека не им треба тоа. Затоа што многу полесно. Човекот тенденцијата му оди по линијата на природен отпор, помал отпор, особено во модерниот денешен свет. Значи тенденцијата му е да не се замара многу. Затоа ќе побрзо би гледал Netflix и би јадел бургер него деда да вежбаш, што тоа го прават поголем дел. Да, пошто тоа ти дава моментално задоволство. А се што е добро е тешко. Ова е него измислив, ова не ми текна сега мене, ова е документирано низ илјадници години. Факт. Ова е мудрост кој што луѓе некој живееле, што биле за нас. Не мислиме дека ние сме врвна цивилизација, не. Ние мислиме технолошки сме на духовно, интелектуално ние сме многу заглавени, многу назад, многу сме укочени баш да тие работи. Ради тоа што е многу лесен живот. Особено западниот свет, значи. Ај, ја што го правиме мобетот. Значи ние реално се нарастани у поднебие, транзиции, СФРЈ, распади, yeah, проблематики. Ние сме родени во проблеми. Нашите родители треба да под петни жили да најдат, да обезбедат екзистенција. Тој е мака, тој е труд, тој е судбината на многу луѓе што пораснале. Нови генерации што има по 25 до 35 години, тој е судбината нивна. Мислам така пораснале, така биле растени. Ама ако гледаш од аспект на тоа, прескажа што кажав, ако се погледнеш огледало себе си и го речеш дека се зависи од мене и ќе сватиш дека си добил таков подарок ради тоа, што реков преска. Значи мислам дека делот тоа кој што сум јас денеска е заслужено многу на моето воспитување од моите родители, кои што морале да направат екстра ефорт за да направат нешто од себе си, пошто не им било дадено. Гледајќи го тоа, то сигурно не во некоја подсвесна келија влегло кај мене. Плюс, секој од нас има собствен капацитет. Плюс, како што се созреваш и како што се развиваш и се освестуваш, нели, твојот когнитивен капацитет и интелектуален и духовен на 10 години, еден на 18, друг на 33. Иако ако не еволуираш, не учиш, ќе заглавиш на 12 години и имаш 35. Како што одиш понатаму во живот и сфаќаш дека можеш да бираш. Се што е избор, се што правиш е избор. Дури и реакцијата на стимулусот, како што пресек кажа в примерот, е избор. Секоја твоја поставка е избор. И мајки го тоа нум, сфаќаш дека си добил таков еден подарок, дека ти можеш да најдеш решение на све. И кога имаш тој мајнцет за све да најдеш решение, кај како можеш да има проблем?
Како може да има проблем? Не може да има проблем. Едноставно си во таков еден ниво на свесност, каде што сваќаш дека се зависи од тебе, едноставно дека можеш све да решиш. И можеш од страна да ги увидиш проблемите многу реално, многу рационално. Многу субјективно, многу смирено. Многу смирено. Не дозволиш емоциите да те надвладаат. Пошто многу е едноставно да имаш, да те, многу е лесно да дозволиш да те надладе рутина. Тоа е дефолт емоција. Моќта е да ја почувствуваш, да ја согледаш, да конвертираш и да смириш. Како беше на кај Джо Роган, со Джордан Питерсон, сигурно го имаш чуено, изберето биа Warrior in a Garden, then Gardener in a War. Така. Значи, полесно да си ти воин, да бидеш силен емотивно, духовно, да се развиваш, тоа полесно и да, биде, да имаш таа моќ да контролираш и да не преш ништо. Луѓето мислат да бе, треба да се смирен, треба да... Окей, да, биди, ама има способност да бидеш се друго, а не да бидеш мек. Да. Што луѓето обично го, го мешат мек со добар. Ако си мек и добар, ќе да сгадат како мува. Да бидеш, нема да постоиш, едноставно нема да имаш никакви... Нема да бидеш видлив во светот. Не треба да имаш си работа да разбудиш на себе си, да бидеш силен, ама да бираш да не бидеш груб, да не бидеш лош, да не реагираш импулсивно и емотивно. Знаеш? Пак ја речам, ова е работа на себе си, ова е пат кој што мора да го изводиш, да ги согледаш работите и да сватиш дека... Ама пак се сведува на тоа, пак се сведува дека тебе зависи. Ти реагираш лошо, тоа што ти реагираш лошо, ти одбираш да реагираш лошо. Не можеш да кажеш дека... Ама мене, знаеш ли кој ми се понаша мене? Знаеш ли што ми рече мене таа? Добро. Сум класично, да. Добро и го изимитира, дали? Тоа е тоа. Знаеш ли како в живот имам јас? Знаеш ли како растев јас? Да не знаеш ти како, знаеш напад некој да. Знаеш како, ама знаеш тоа се, тоа е жртва менталитет. Луѓето сакаат да се кријат позади нешто, сакаат да има некоја причина, некоја приказна која што се вртат на себе си и таа им звучи многу легитимно. Да, бе, растев така, јеби го, тоа е. Што можам да направам сега? Тоа е поразително да некој да прифати некој работи. Многу. Многу затоа што те става, те става на лимитација, си викаш ти Марио тука си. А твоето е нема крај, додека ти ставиш крај. Многу е битно, ние сега ова го збориме, нели некао нешто нормално за многу теми, нели веќе ова е, влегуваме во пети, од шести, од сад, од нашето познавање, нели директно муабетење, нели цело време од кога се запоја од првиот момент, да сега зборуваме, што е интересно и нели за доста работи се согласуваме, сега ти ќе окажеш ова, јас абсолютно се согласувам и мислам дека начинот на кој ти некои работи ги пренесуваш, пошто ова е доста, знаеш, многу е лесно на оваа тема, доколку човекот не ги користи правите гестикулации, правите зборови, не му се осеќа он на правото вистинско искрено, тоа ќе збориме, нели? Неколку е битно всушност да бидеш искрен со тоа што го правиш, ти некако ги пренесуваш на толку некој искрен, барем јас така ги доживам, а убеден сум и дека луѓето ова што ќе го гледат и луѓето што те знаат и твоите следбеници и слично, на некој многу здрав начин. Прво со твојот пример, бидејќи ти не си некој што не го прави тоа, некој, не знам сега, да не омаловажиме дебел или ваков, да, таков што спие до 12, така, да, не може да те разбуда. Баш напротив, ти си пример што тоа стануваш во 5 сабајле. Walking the talk. Да, во таа приказа си на многу некој реален начин го представуваш ова. Сега ние збориме за ова, да се согласуваме, тоа е реалноста, нели, ама другата сурова реалност е всушност дека ако статистички гледаме, баш и не е ова што го збориме општо прифатено. Да, повеќе види, ние сме како што сме. Тоа е сурово, тоа е најсуровиот дел од целата оваа приказна. Да, тој и тоа е дел приказ, и тоа е дел патот. Да. Едноставно може 95 ајде проценти од луѓето речеме. Да. Ова не би било реално зека ти работиш на себе се соочуваш со страви, пробуваш некои нови работи апсолутно цело време, нели оваа работа, цело време. Знаеш што ме многу битно со ова што го збориме, да, што ми е посвари поентата. И како јас од тие што ми биле мене учители, кои што не ме знаат и никад нема да ме запознаат. Тоа е многу јака работа. Да, поздрав. Тој толку ти дал, што ама никад не ни знае дека постоиш. Марио Валански од Македонија, моја као. Кој е тој? Не битно. А толку е мокно тоа што влијало. И мислам дека тој импакт што го имало тоа кон мене ми е дал таков жар, што си викам, клечуеше што можеш да направиш ако бидеш у најавтентична верзија на себе си. Пошто ти да дадеш нешто силно кон светот, мора да бидеш ти макс верзија. Односно, како зна, пример се, ако Джо Роган не одлучи да го прави тоа што го прави, никогаш нема да те инспирира тебе да правиш подкаст. Абсолютно. Што би значило, ако не се реализирал себе си, нема да ти даде тебе пример. Ме разбираш? Не би значи, знаели, колко е не тоа, да. Како сме ние врзани на несватливо ниво? Значи, моето ослободување од моите стравови, фрустрации, препреки, слики за себе си, моето ослободување од тоа, ти кажува на тебе, во случај Джо Роган кон тебе или кон мене, битно, ослободуваш и други, си викаш, глеме мене,
Он не го вика тоа. Он преку својот пример кажува: види ме мене, што можеш ти да бидеш. Ти не треба бидеш Джо Роган. Ти можеш да бидеш боље од Джо Роган. Може нема бидеш ни стотинка од него. Не знаеме. Абсолютно. Ама тоа голема мера зависи. Каже времето. Зависи од тоа. Ќе се покаже времето, ама ти ќе одлучиш до кај ќе го однесеш тоа. И се тоа што го збориме во однос на, што кажа, во однос на личен развој, во однос на мојата професија како персонален тренер, ми е суштината на тоа е да пробам да помогнам. Не знам дали ќе помогнам, не знам. Суштината, желбата ми е да сакам да помогнам на било кој основ, затоа што легош искрено на тој пат едноставно, дали. Без очекување, што рече, уживаш во самиот процес, нели, во самиот пат, да. Без очекување колку луѓе статистички ти ќе ги, нели, со. Секој од нас стреми кон прогрес. Да. Секој од нас стреми кон прогрес. Значи, ја ако правам нешто и гледам дека идам назад, нормално ќе пробам нешто да сменам. Ама тоа пак лежи желбата дека зависи од мене нешто да подобрам. Ама тоа мене ми е мотивација да се бали да ставам од спиење да го правам тоа што го правам. Не ми е тоа суштината моја, не е таа. Мојата суштина тоа кое што јас сум се преиспитал себеси. Кај ми, што ми дава највише елан да правам? Да пробам да помогнам. И мислам дека тоа е нешто кое што унифицира на секој нас. Ти можеш да бидеш што сакаш во светот, да бидеш таа улога што ќе возиш ти во светот, од кога се родиш додека бидеш, додека умреш, ти можеш да бидеш што сакаш да бидеш. Сите тие се улоги, маски, ние што пробаме да ги бидеме, да ги издржуваме, некој лајса да прикажуваме, да живееме, тоа се маски, тоа се улоги. Ама што е тоа што ти суштински ги сакаш да правиш? И да бидеш, и да пренесеш, и да дадеш назад. Пошто ако ни историјата луѓето не давале назад кон другите луѓе, нема да прогресираме, нема да станеме тоа што сме ние денес, како што сме. Така, нема постоиме, нема да велураме. И мислам дека тоа е некоја унифицирана потреба, не потреба, току унифицирана... Стремеш. Унифициран стремеш, да, добро го срочи, кој што дава без утка задоволство. Не у стил да ти помогна на тебе, со секој ме зболи за себе си. Значи не е сега ќе ми помогна мене Ѓорги. Јас му помогнам по сега сбориш. Да, поделов на подкаст. Не беше он, да, не беше ја он. Не од аспект на тоа, ќе ти кажа ово што ќе правиш, и сега со секој ме боли средите. Не, од аспект на тоа ти помогна, пошто ти помогнав. Што ќе земеш ти? Јас чувствам дека треба ти помогнам. Да, што ќе земеш ти од тука? Дали греш ова ме зајава, дали рече овој врска нема, дали овој стана, не можам. Не контролирам тебе. Значи јас контролирам до оваа линија, после таа линија на тебе. Така да, у суштината на тоа што сметам дека секој нас треба да прави е да допринесува и да помага. Дали ти ги бидеш електроинженер, програмер, дали ќе решаваш некои проблеми во Кина, во Америка, што и да одбереш да правиш, дај максимум во тоа, да се реализираш максимално за да шириш светлина твоја. Пошто ако ти си реализиран, ќе бидеш исполнет и среќен. Ќе бидат ти околу тебе најблиските, ќе креираш исполнет и среќен семејство. Тоа семејство ќе влие, знаеш како е, тоа е само ти од јадрото кој ти е здраво, ти само тоа се вибрира така. Е, модерни термини, блокчейн. Ако суштината, јадрото е здраво. Нездраво, спротивно тоа, ако е нездраво, ако е скапано, guess what? Ке мислиш дека светот е против тебе, дека ништо не е како што треба, дека некој ти изгрешил, дека нема поента во што го правиш, зашто идам? Зашто му да ми идам работа аз бе него? Што ме за 25.000 да му идам таму аз? Кој е ова па таму иден одмор и три пати годишно ќе му работам. Знаеш, тој кај нас таа е да. Ја ова пробам на смешен начин да кажам, не сакам да навредам, ама сакам некој ако се препознае, ако се прозна рече чекам, ќе сум I'm the bullshit guy. Јас сум тој што се лаже себеси, пошто се лаже себеси. Пошто се лаже себеси, пошто ако не си свија работата, дај си отказ. Не си дрво, дрвото не можеш да бира дали за садено кисела вода, од Авталиџе или у Кина. Не може, дрвото е таму пошто е и тоа си има своја некоја служба кон нас, кон универзумот, кон нешто многу поголемо што нема никаде да го разбереме, ама дрвото во нашиот физички свет е закопано и таму. Освен ако него откопаме и него однесеме негде, не може да мрне. Птицата нези у кодот да патува на југ. Та, кодот ја нези, дое ли есен зима, иде на југ на топли краишта, дое ли пролет се враќа ластовицата, пак тука ни свири под раса. Тоа е код, тоа е, нивното не може да го сменат. Ние, секој од нас, од овој момент, има способност и моќта да смени апсолутно све. Доказ за тоа ти е, имаш ти избор на лоша и на добра страна. Најпластичен пример што можам да го кажам во моментов за да се долови поентата е, ако ја одлучам да утепам човек сега, така, мене живот ќе ми биде 100% сменат, 1000% сменат. За жал ќе ми биде, нели, грешна насока сменат, ќе направам нели, човечки живот, јас ќе дам затвор така натаму. Ама тоа ти е доказа за моќта на одлуката. Значи, одлучуваш, утепуваш некој, завршуваш многу работи.
И замисли се таа мок на нешто позитивно и добро. Колку е било колку е тоа мокно? И мислам дека тоа многу подценет. Мислам дека почнете дава инстант резултат. Исто како што мислам дека им дававме да, доста увид и во некои работи ние како размислуваме на таа тема. Да. Веројатно се надевам дека во иднина има и други гости со кои ќе може да се зборува на оваа тема. Уште поубеден од тамото тоа сум дека и Марио нема нели да биде последен пат тука со нас. Ме интересира сега ова буквално ќе се вратам на самиот почеток на подкастот и нешто што спомнав првите твои две реченици. Мислам дека фативме доста за ако имаш слободно уште нешто околу самото тоа, ме интересира сега да се навратиме на некоја како може да кажам, не знам, бизнис страна. Ајде. Ми спомна, тоест само го предложи како реалност да стави на маса дека кај нас е дека сме слаби со контент креатори, да. Дека сме слаби со луѓе, ти многу го срочи тоа со луѓе кои емотивно и материјално финансиски, временски на секој можен начин се изложуваат со на секој буквално даваат вредност во секој случај, нели? Дали е да. Тоа ентертејнмент вредност, да, дали е тоа да. Нешто духовно, дали е финансиски совет да. И слично. Зашто мислиш дека тоа е причината? Бидејќи јас ти спомнав, мислам ти реално ти го кажав тоа да не испадне сега тука и се фалиме многу меѓусебно, дека ти си за мене некој рол модел на тоа што се доста луѓе да не ги набројаме, почнувајќи од Србија па до Америка, рол модели на тоа self development, фитнес. Веројатно ќе знаат, нели, да не ги именуваме сега без потреба, може да спомнеме некој. Да, не се. Значи ти си некако те доживувам како ако го сваќаш тоа како комплимент, не е дека те, дека фалати, те споредувам со некој. Не. Ти си пак нели збориме ти с Марио, јас сум Георги. Дека ти си за мене тој рол модел. И од нели збориме од self development страна, но збориме и од бизнис страна. Знаеш, јас те гледам како тој модел, знаеш, ти ги имаш сите алатки. Ајде да се вратиме на прашањето. Кое според тебе кое мислиш дека е причината зашто сме стварно евидентно некако назад? Не е, мислам, доволно оправдување и помалце сме ние там, некако... Не. Мислам дека во Америку посеб... А во Швајцарија колку луѓе се? У Словенија колку луѓе се? Колку луѓе се во Лихтенштајн? Колку... Значи... Пак е изговор. Ма пак е изговор. Пак е изговор. Да, пак е изговор. Моје мислење, зашто сме тамо како што сме, затоа што... едноставно... Приоритетите не се во тоа, мислиме дека нешто друго е побитно, пошто не е актуелно. Нема пари во тоа. Нема пари во тоа. Недостаток на визија, не пратење на трендови, пак се вратам работа на себе си, неуспешно менеджирање на стравовите и на осудувањата и смејамата и смејувањето кое што следи кога ќе се ставиш на спотлајт. Односно, тоа е дефолт. Значи, кога сакаш, ако одлучиш да снимаш нешто или да сликаш и да правиш нешто поврзано со бизнис, секој пат кога ќе постираш негде нешто, биди спремен дека ќе има негативно. Тоа не е точка, дали. Точка. Значи, штекерот, фризурата, окото му дрма, забите му се жолти. Кој понда мисли дека знае нешто? Кој бе тој Марио, ми објаснува мене да живо да ми објаснува филозофија? Кој е тој? Нека Селена таму ја вежба теретана, нека не објаснува многу. It's okay. It's okay. Значи, ако не си спремен да го чуеш тоа, ќе имаш проблем, пошто ќе чуеш тоа. И мислам дека луѓето највеќе од тоа ти си некои фактори кои што се уигра, затоа ти реков преска. Ти си направил, поише работи си ги совладал. Значи, ти си го направил најтешкото, а не си ни на почеток. Колку јако тоа. Пошто ние и тоа преска зборавме транзиција Македонија и така натаму, ние не почнеме нула. Ние почнеме минус 50. Минус. Значи ние се мачиме до нула дојдеме. И ние од нулата нас тоа не мислиме дека кој знае што. Мислам, и е кој знае што, пошто ти си дојдел, ти си изел 50 нивоа си изодел. Така, пошто компаративно тоа што родел во Нью Йорк има свои одредени предности, така. Тоа е реално, што не е изговор, тоа е реално, да, значи он си има некои одредени предности. Тој купува куќа, може купи куќа со небитно или наследува или што и да е небитно. Сега сакам некои предности кои што ти треба тука ги се утапаш 20 години од правење нешто за да добиеш нешто базично. Ама у твојата приказна, пошто нас единствена релевантна приказна е нашата приказна, така. У твојата приказна ти си направил прогрес. Е сега може на светот не му изгледа дека е најдобриот прогрес на светот. Ама ќе се вратам на темата, мораме на аналогија давам. Не знам дали си слушнал приказната за кинеско бамбус дрво. Не. Се вика. Кинеско бамбус дрво потребно е да се наводнува и да се храни со ѓубриво, мислам дека беше околу 2 или 3 години, мислам дека.
сме още 3 години. Секој ден, ден по ден, да се наводнува и да се храни, без изличок, пошто ако процесот на тоа, правење на тоа, ако се престане, ќе умре под земја и не расте. Урокот, неколку месеци после тие 3 години, расте до 20 метра. Разбереш? Значи, 3 години versus 2 месеца. И прашањето се е, дрвото пораснало за 2 месеца или за 3 години? За 3 години. Мислам дека многу очигледно не треба многу да се памет да сватиш, да ќе свати само некој сосуди, нека си пресуди, дека тоа што ние го правиме не секој што има видливо импакт, резултат што и да е, ама и за тоа да го сватиш и прифатиш треба да се бориш со твоите стравови на секој ниво, како што ти имаш стравови, јас имам стравови, секој нас има стравови, мислам тоа е многу човечка и природна емоција. Мислам тоа те ти ако се плашиш да не се сопнеш, да не паднеш од 20 спрат, тоа е добриот рефлексен страв, пошто го немаш ке сутепаш. Ама има некои други нереални стравови кои што ни прават лимитации, кои што викаат, ако јас се направам оне некој подкаст и ако тука седам со некој да видам таму, што ги мисли тој за мене, ќе постирам дали ќе мисла дека е добра, ама фризура добра ми е, жабите ги избелив ли, мајцата ми е скапали да купам ли нова, нешто. Се тоа се еден константен почници тек на мисли кои што немаат крај. Ако не ги сватиш дека така работат против тебе, како ќе прогресираш? Како ќе одлучиш да креираш, да бидеш контент креатор? Кога што имаш ти сигурна работа, мајка и татко ја рекле, синко, средно, факултет, работа, таму, кјути, тера. Разбираш, таму, тоа е безбедното. Да. Што не е лош совет. Апсолутно, јас ги разбирам, да. Не е лош совет. Суштината на советот е, те сака многу, сакам не ќе да сгрешиш. Да. Не ќе многу да, не ќе многу да утнеш, сакам да бидеш заштитен. Тоа е многу природна потреба и емоција на родителот. Да. Така? Тоа произлегува од големата љубов, нели он, ако разлиш си рационално и знае дека ќе сгрешиш, дека ќе зезнеш. Да. Ама тоа е емоција, вишам. Тоа не можеш да го имаш ти кој никој друг човек, осем кој некој што ти е крв. Да. Или, во случај, после понатаму партнер. Или, нели, крв на родител, крв на дете или партнер. Тоа се некои и пријатели. Не. Ама ти се најправата линија. И тебе инстинктивно, кон нив ти е нај да ги заштитиш. Од некои случаи премногу заштита знаеме дека е проблем. Исто така. Така, значи тоа може да е поголем проблем отколку да бидеш поише експониран. Пошто кога што рековме, ние нашето растење сме биле поише експонирани на проблеми, нема добри работи. Некој, јас сум одбрал тоа да ме зајакне, да ме направи многу посилен тоа што сум би бил, ако веројатно е бил некој мекуш. Се враќам се и на документара, знаеш, тоа што не те уива, нели, пример, тој да, пример. Да, тој пример. Значи, он си растел во Австрија, нацизам, дошол да биде не, сега да не враќаме пак назад. Али, да се вратам на прашањето конкретно. Нашо приметувам за себе си, секој пат пробам и никада не бидам до толку. Секој пат пробам да даваме на длабочина на работите, пошто за мене никогаш не се едноставно на работите. Никогаш не е така, пошто е така. Може би не секој сака да го чуе тоа, може би досадно, може би долго, може би итана. Не сум психолог, не сум психотерапевт, не сум психијатар, не сум гуру, ништо не сум. Ама доволно сум осознал да знам дека ништо не е случајно. И ништо не е погрешка и ние сме битие кои што имаме емоции, свест, интелект, кои што односиме одлуки врз база нешто друго. Никош не е инстинктие, ако ставиш раката на рингла, да тргнеш, што не го мислиш. Значи, телото нашето начин ни, како да ти помогне, да се направиш лом, да имаш изгореница, прв степен. Много други работи се едноставно сложен верување, многу поше сложени потекнуваат од воспитување, семејство како семејство се растал. Како колина се растал. Да, тоа многу сложено, да. И ако пробаш да копаш, работа на себе тоа ти го прави. Психотерапевт. Тера секој ден да. Ти пробува да најдеш работа, да откриеш работа и зашто сум така како што сум. И зашто сум, ако сум заглавен во животот, како сум дошол до тука? Пошто не е случајно, не те фрлил некој таму. Ти си дошол таму, ти си одбрал да бидеш тука. Како овој што е многу најреализиран во како дошол таму, пошто мора да дошол, некои стапки мора да ги оставам попатно, што направил. Пак ќе речам, унифицирано секој нас имаме страв, најсериозната емоција што мислам дека секој нас ја има и ако дозволи да му го носи животот таа емоција, ќе дое на 17 години, кога што тоа веќе немаш многу да менјаш, тоа веќе физичко твое постоење, физичко постоење веќе доаѓа при крај. Тогаш сигурно си гледал видеата на TikTok и скача на Instagram, ќе ги праќа прашува по стрелуи кои ти е what's your biggest regret. Да, нормално. И тоа е така затоа што кога веќе нешто почнеш да го губиш, а у суштината на секој од нас се раѓаш, умираш. Единствено што имаме тоа. Тоа е гарантирано, како ти кажам, нема утка тука. 100, само тоа го знаеме. Само тоа ми е гарантирано. Дека еден ден ќе
под 5 метра под земја, попа доаѓа таму, кажува молитвата и да наручиш сите си да дома после тоа. Тоа е фиксно возење. Све измеѓу е, нели? И ако дозволиш да те вози стравот низ целото ова патување до задњата станица, до задња 24-ка, ќе малце да, до задња 24-ка ќе сфатиш дека сори возачот бил некој таму што нит има положено, нит знае кај вози, бил пијан, разбираш, наместо ти да си фатиш волан да си возиш 24-ка ти. Метафорички кажано, најчесто нашиот најголемиот проблем тука кај нас, мислам дека е стравот, услови не би рекол. Како ти кажам, луѓето земаат брзи кредити за земаат iPhone 1500 евра. Така. Вика, немам пари да се храним здраво, лупаат 100 евра на вечер у кафана. 100 евра да ги пресметаш у инвестиција за храна и зова. Ама пак тука враќа има приоритети. Пак е работа на себе. Ако не знаеш што ти е важно животот, види на што трошиш пари. Тоа ќе ти кажеш што ти е приоритет. Многу е лесно поврзливо тоа. Ама ако сакаш да смениш нешто околу себе си. А ако не сакаш, God help you. Така. Да помогне. Значи одговоривме на кратко, мислам, тоа е овој евидентен проблем. Од друга страна зборевме, проблем е, постои дефицит на луѓе што го прават ова, ние што го правиме, знаеш, може да биде толку ти веќе доста повеќе подолго од мене го правиш. Не е нешто голем, вери, да. Јас го правам од ноември, октомври, да. Ноември, разбираш, што е некој си да, можеби може да 10 се... месеци, за не е голем. Може да биде во исто време, може. Може би ќе биде понапред твоето, да. И дај Боже да биде понапред, јас навивам за тоа да биде, да. Нели? Ама пак ќе речам извини. Мислам дека тоа е главниот проблем. Како искачат, е, зашо сакам вакви работи? Зато што ти си видел кај некој кај нас, дали кај Стефан, ќе поздравиме Стефан Лазаров, као некој кој што е може Стефан, би да. Најголемиот во тоа што го прави YouTube. Да, за некој тој е лошо, за некој се вика што снима овој глупости, што прави, за некој е најдоболје, за некој идол, за некој е кретен, истоко. Ти што ќе бидеш така и јас, некој ме смета за whatever, некој ме смета за супер работа. Не, он присуствува. Така, неговото влијание, неговото okay. постоење ќе помогне за нешто друго. Може би ќе има некој Стефан пута 3, може некој бака прасна на стероиди ќе скочи што ќе биде пута 3 мадафака од неготино. Не знаеме. Ама у таа тоа креирање мора да постојат сите си имаат своја улога. Можеме и може би ти ќе бидеме она нашата фира која идат која прават производство нешто таму, ајде утно фрлиго таму производство промашена роба. Ова овој беше ѓубре. Може ние сме ѓубре. Ама ќе излезе некој позади да. Може ќе скочи некој врз база на нас, може би видел така дека ти правиш и вика да, како што реков преска, средно беше друга. Јас добро тоа, јас боље ќе и може само ќе биде боље. Тоа е добар став, да. Ама мисли така, добар. Така и да работите, да. Без да ги разбереме, ние така и да работи. Значи секој од нас влие на себе си. Работата е да ги фатиш добрите влијанија да ги трнеш лошите. Пошто најчесто ти тој дисбаланс кога има лоши наспроти добри, тука заглавуваме ние. Ти влие од дома, гледаш кај нас е тоа нема пари. Што ќе правиш? И што има ќерон на кој прави ова се? Тука тоа што пари ова, пари, па што има ќерон тоа? Не, бе, ако има пари, добро, ако ми стигнеме на пети плата, да летај, ако не. Никој не ме критикува. Okay. Okay. Тоа им беше идејата, нели, приватно што споделив со тебе, мислам со публиката, сега, нели, ние сме во сам старно, некој ова ќе огледа, може и од ретроспективно, да, некој друго гледа. Може да, да, бе, да, може ќе гледа. И се уште, нели, сум нел прилика да кажам тоа со на тебе приватно ти го кажам, нели, која ми е целта, нели, да седна тука спроти мене некои луѓе што размислуваат вака, што не се откажуваат, нели, јас споделив со тебе некои приватни работи, нели, како се дојде до овој подкаст, мислам дека и не е, да. Но мислам да, статут на подкаст во секој случај е нели no set stories, сега како што едно друго тешко е нели да се одржи ова, да биде да, да застане на нозе, но идејата е да застанат вакви луѓе како тебе наспроти мене да научам од нив доста работи, тоа го гледам како најголем бенефит што ќе го имам од ова и на некој да му послужи како пример како дека може всушност некој да зборат ваков мојот, бидејќи јас знам како сум кога гледам некој подкаст веројатно и ти не знам кога гледам Гогинс или било кој Питерсон го спомна, no. Кога гледаш кај Джон си кажеш, леле, луѓе негду свет прат, знаеш, зборат вакви теми, о, дали е возможно, не ти се верува. Е, тоа ми е целта да се собереме тие луѓе, да дадам се од себе, нели, да се мотивирам, ти кажам, нели, ти си еден од тие што ме мотивираше, нели, со самиот разговор, нели, со, за некој тоа ситна работа, за, како што рече, за некој може многу голема. Како што кажа пријатка, не знаеш кој што ќе чуи, кој што ќе научи. Не знаеш што, што од каде. И no. Таа целта, нели, да се соберат луѓе кои се next gen, нели, не е next gen базирано на генерација, next gen базирано, нели, на тоа колку си спремен ти да направиш нешто повеќе од претходната no. генерација. Така ќе no. се издвоиш no. од next gen. И генерацијата, генерацијски години и општество, ама генерацијски да. Next generation of yourself. Духовно. Од себе си, од физички, ментално, духовно. Значи, да бидеш... Така, да можеш и у себе да најдеш. Да, и добра мота може да, да е ова. Нели? Да. Значи, да бидеш новата генерација, новата верзија од себе си. Затоа што
стремежа за се што правиме или што би требало да правиме. Може да говориме. Да. Сегашното мото е откриваме моките на разговорите, тоа малце клише, ама ќе пробаме, може да биде. Тоа може би ова нема да пости, може би да жолто и плаво, не знаеш. Значи, тоа си процес, тука, тоа се процес. Да. Медиум, двата микрофона. Ова што го кажеш, ти ја кажеш суштината. Како ти ќе го пренесеш да го разберат другите, е веќе игра на зборови, умешност, знаење и така на комбинација, технички работи. Тоа не ги занима. Да. Ма, види, не ги занима, ама треба да пости за да разберат поедноставно, пошто моќте на брендингот и пие пораки што ги комуницираме, е бидат полесно сватливи и да бидат концизни на едноставен начин суптилен. Ама ако искрена, ако намерата ти искрена, а верувам дека ти искрена, не можеш да сгрешиш. Како, што можеш да сгрешиш? Можеш само да научиш, кошто кажам, нема рака. Да, тоа си ти. Но значи попатно ќе имаш секакви, секако вид на, на препреки, откажување од гости, се изгасил, немало батерија апаратот. Сам сега почнавме со некој за занци. Ама не можам, абе види, ја неизбежно, тоа реков преска, значи најпрвиот пост кој се објавив на Facebook и на Instagram пред таму во октомври дека ќе снимам, меѓу најпрвите, меѓу последните реченици ми е дали ќе бидам смешна на камера? Знам. Првите видеа ќе ми бидат смешни. Дали ќе утињам? Да, дали ќе утнам од технички аспект, монтажи, да, зборови. Сви ми е јасно тоа, ама сви ми е јасно тоа. Јас тоа тргам со таа помисла дека така ќе биде. Затоа реков преска, многу луѓе тука застануваат. И сега ако не знам ја добро направи, пај ќе почекам едно 3 години, додека не идам на Brainstar Академија или додека не учам туториали на YouTube едно 3 години, додека на небе човек, кучни учи. Значи желбата да се подобруваш и да учиш базирано на датата, на фидбекот што го добиваш, тоа што го правиш, и неоткажувањето ти е гаранција дека ќе прогресираш. Дали ќе успееш, е пак ќе речам успех е релативна работа, што кај сакаш да бидеш, што сакаш да станеш. И исто друга битна работа која што hard work-от, односно трудот нешто да направиш и да постигнеш, мора да го даеш. Значи тоа е фикс. Никој не успел бе да се потруди. И тој што успел така. Сватите секако се. Да, значи тој што успел на тој начин, едноставно тоа му е, не му е заслужено. Значи у природата на работите се жнееш, нај basic stuff, најселски работешки пред луѓето во селата, наши предци, ама тој е суштината на универзумот. Даваш, взимаш, преска семафорот причата. Даваш, љубезност добиваш. Ние сме entitled, ние мислиме да ја заврши факултет се кај ми 1000 евра плата. Ние имаме таков вид на пристап на живот, entitlement, значи некој его трипови лични. Значи, сееш, знееш, вложуваш, добиваш, не може обратно да биде. И тој hard work, тој што мора да го дадеш, ти гарантирано ќе го дадеш. Значи, тоа е 100 па, тоа е 100 од 100. Значи, нема тука дилема, ама да, ама може би ќе треба 20% повеќе помоце, ќе нам контакти, ќе ни помогнат. Се ок, сатите, деновите мора да ги дадеш. Резултатот не е гарантиран. Тука е за mindfuck. И шо ако се ја вложам тука 2 години подкаст и на крај, па немам спонзори. Тоа е тешка мисла. Да, ама е реална. Ама е реална. Така, реално е шо ако направам све се на крај, ќе се преслам од држава. И ти, кој идеш на таков fair enough mindfuck си правиш на себе си и си викаш, па тоа што не можеш ничего на поента. Тоа што ти ако така, што се будиш са бајле, стани дома, седи си, пикни с намој кјош таму. Ништо не е загарантирано, дефинитивно. Седни со него кеш таму дома, пушти Netflix, јадете таму благото и свиркај си. Ама, тоа не е твој потенцијал. Не е твојот потенцијал. Пробај да го откриеш твојот потенцијал, нели да секо го стимулираш. Секој го има. Секој го има. Ја длабоко верувам во себе си, дека секој има, секој нас има потенцијал кој што е уникатен за него. Кој што тие што ги викаме top of their game, најдобрите, елитата во све, е максимизирање на тоа. Значи, ако речем дека чашата е така, секој од нас некој има чаша, некој има шише од 2 литра, некој од 10 литра, некој има 700 мл. Така, некој во вежбањето има некој има генетика да биде Рони Колман, некој има генетика да биде Average Joe, да просечно. Се додека ти извадиш максимум тоа што ти е чашата, односно ако ти ја наполниш до горе, си многу подобар од тоа што има 10 литра шише и го наполнил 100 мл. Ти си наполнил 500 си наполнил. Тоа е тоа. Тоа е твојата мисија додека си тука е да вадиш макс тоа што го имаш, што ти дадено. Сега тоа некој што тешко се процени, некој си вика и дорове, што јас со мојата генетика што можам, не можеш многу повеќе. Секој пат најчесто можеш многу повеќе што мислиш дека можеш. И суштината на секој невието е да пробуваме да го откриваме тоа, да подобруваме на таа база и попадно не се откажуваме, пошто искушението, temptation да се откажеш е секој демне секој ден. Секунда, а ѓаволчето и ангелот. Тука стојат и само се шамараат секој сабајле. Секој ден, секој одлука.
тој е делот на само постоењето и тој е човечката природа. И како реагираш на тоа, нели диктира некој од јас ти спомнав, нели дека имав и некој се конкретно пример за тоа, дека имав некој немил настан, нели вчера да, некој собраќан да, да. Немил настан. И буквално жив здрав е добар, ќе ме тука добар нема. И колата е супер. Да се нашалиме и тоа беше пропратно, нели уште некој немил настан, небитно. И знаеш беше доволно кога за да ти се јавам да ти кажам, нели, мислам и познавајќи те едно друго, беше доволно за да не го направиме тоа. И се од оваа перспектива гледам од денес, нели, заврши денот го средив тоа денес. Нели двајцата се нели протокот на денот, тоа сите знаеме дека не е ни лесно ни да седнеш 2 да. Сати, веќе преку сат и пол да седнеш да поразговараш со некој и си викам, знаеш, па јас сега ти кажам дојди четврт, па ние немаше знаеш овој муве да го имаме сега според мене, мислам субјективно и сакам фидбек да слушам, нели. Тој муабет, знаеш, не можеш да го имаме како, знаеш, толку ми фали, зашо да не му сеам, па јас сум под стрес. Како зашо? Имаш 100 причини. Не се сеќам, не се сеќам добро, бе. Тоа е многу субјективно, мислам. Не се сеќам денеска добро, знаеш. Не сум нешто на место. Да. Не, ќе се спротивставам, ќе собираме екипата, ќе доеме и еве. Саа типол после тоа сме при крај и веќе нели со завршни мисли, доаѓаме нови разговор, убеден дека нема да биде последен. Има пар два бе, сега ќе зборам последно, да финеска зборим. Да. Што би кажал ти сега вака како за крај? Мислам, веќе споменавме фитнесот може би и најмалце. Шо не знам што не кажа. Фитнесот може би беше и најмалце. Имовирам, да. Не, пар два ќе биде фитнесот. Фитнес, ќе зборим, да. Ќе зборим некои по-конкретни теми. Ама, како што кажав, значи, јас сум фитнес тренер, примерната моја дејност е фитнес тренер. Ама верувам дека сакам да го користам и тоа како алатка, да се продадам на светот преку фитнесот и да дам нешто поише од тоа. Тоа не биде како ентренс тикет. Да. Овица шверсна овица од фитнесот, сега ми филозофира тука, ама не. Длабоко верувам дека нели секој од нас има треба да работи на сите полиња. Ја ова го зборам затоа што ова не е толку зборено, а е многу побитно од све. Да. Значи ти ако ментално и духовно не си таму како што треба да бидеш, како ти кажам, ништо нема да исполни. Абе и сикспек да дадат с него, сикспек, мускули, пари, све, пак ќе бидеш ти празен. Пак ќе се сеќаш лошо. Јас сум го искусил тоа, јас мисля дека кога предам се случат операциите, ај накрат да ги кажам тој момент. Нече мисля, дел од патувањето и прашање, дека што многу ме запраша, мисля, биде поставени од себе си, кон себе си, изгледав на одреден начин, кој што е надвор од секојдневниот начин. И тоа со тек на годините станало дел од мојот идентитет. И ми луѓето, како што рече, препознаваат по тоа. И едноставно ти си ствараш егото ти создава една лепенка дека тоа кој што си ти и што слика да што си крил дека едно. Сваеш, дека ти твојата верзија на светот е таа. Ама тоа ако го доживееш така и ако по дефолт идеш на тоа ниво, природата на сите работи, особено во материјалниот свет, е да не постојат после одредено време. Колата си купил нова кола од 50 евра, денеска ти лупа со брекека, брада, ја нема. Телото си градал 6-7 години, су те палаве, јадеш, стекови сум носил, стекови сум мене у фолии, на забави, протеини сум пиел директно уста со вода, сум правил работи кои што не ги прави просто нормален човек, нормален се, нормален, релативна работа, ама не се секој ден работи тоа се прават. Апсолутно. И си викаш се, чим јас сум го правил овака, тоа ше заслугата моја си е така, пеки, јас сум го направил мојето. И знаеш го снемува. Чекаме малце. И сега си викаш, ако ова го снемало тоа што толку вложил време и енергија у тоа, понешка ми одземе на X фактор. Собрај кајка. Повреда. А суштината на работите е да се менуваат. Ништо не е фиксно. Ништо не е останува едно, ништо не е на форма. Тоа што ти се нова возраст и нова младост, за 20 години сега ќе се видиме на ќе речеме кои сме млади. Ќе остареме, ќе имаме брчки, разбираш? Ама тоа е природа на работите, едноставно тоа не обегаме тоа. И поради таа природа ако на работите, ако не го осетиш тоа дека е така и твојот идентитет земал некоја форма, тело, статус, пари, стан, што и да е, и кој ќе го снема тоа, а ќе го снема тоа, се одзима е огромно парче од тебе. Мислиш дека ти фали нога или рака. Мене дел од моето духовно продуховување, да речам, ми е тоа кој што ми беше одземен огромен идентитет на ако Марио не е телото кој што беше, мускулите, и тоа што речете Марио, табе тренот е со мускулите, по тоа што кој сум јас сега? Дали само шо мускулите? Се? Сега запалил ке стаме, ако не правам јајца и сега го не имам после да вежам, шо е поента да нова сега? Знаеш? И се додека
не се запрашав недов на таков момент. Едноставно има друга слика за тоа кој сум јас. Ама, како што реков, и најлошите работи, мене тоа момент ме било, ја 3-4 месеци не може да... Ја нашо правев, се туширав, искаш во туши проегев пак со главата. Да не се гледам на огледало. Аш кој тоа не прифаќа на реалност. Иначе се идеш во вежба, цакал некел суптилно, не суптилно се гледаш се на циркаш. На ретровизор, на стакло. На секој излак е твој. Тоа е лошо кој е претерано. Океј да се пратиш, така, да, ама да. Сега ти се гледаш по 14 пати на ден, тоа веќе да. Ама тоа е природен спорт, да. Задоволен пун себе што се нереш се вика. Мојот контраст беше тоа кога бегав од себе си ко. Не сум јас ово, не прифаќам, ја наставно нема шанси да сум јас ово. Не ми се случува мене ова. Знаеш кој динајалот, ако живеш во таков вид на состојба на умот, едноставно, дел тебе се откорнал. Кој останал се? И... Тука отново. Тука почнеш да бараш одговори. Едноставно, меѓу најголемите прашаници што сум ги добил, беше на... тој е криза на идентитет. Знаеш кој вика, midlife crisis, ова буквално криза на кој си ти. И мислам дека луѓето... Најсериозна криза. Мислам дека едно од прашањата кој треба секој да си постои. Кога тргнеш сите можни улоги и верзи на себе што ги знае светот, синот, маркетерот, кој останува таму? Тоа е тешко да се праша, уште потешко се одговори. Знаеш? Ама преку работа на себе си, и да имате да конкретизирам што работа на себе си, животно искуство плюс едукација. Читање, истражување, имаш мал милион автори, книги, денеска барем пиши на ChatGPT, self-development books, ја го саш ти давам примери за тоа. Работи кои што е настанат треба да ги пратиме што не се случуваат и да сватиме дека се ни у наша служба и дека треба да имаме welcoming staff кон се што се случува во нашиот живот. Пошто ние имаме тенденција само што што убаво да имаме со отворени раце, покачување, ми дадо бонус, лепота, идеме номер, дај. Кој доја малце ги зашкави работа, каде бе сега, баш сега ли најдеме, таман кубив кола ми ја искрше кола. Сакаш, не. Едноставно треба да бидеме многу приземни да сфатиме дека се е тоа делот природата на работите, кои кој што има ден и си имаме одредени бенефити кога сме во денот и живеме во светлината што ни дава секој ден сонцето и кој што има одредени бенефити ноќта, така, тој поларитет мора да сфатиме дека и животот носи добри и лоши работи, ама кој имаме присад на тоа дека секој служба на нас е многу послано да се носиме со нив. И како што кажав, пак се вратам на тоа што кажав последно, едноставно продлабочувањето на работите ми се дел од мене, не можам да кажам одностани одговори, затоа што сметам дека треба да бидеме малце покомплексни тоа што сме, пошто е многу едноставни, а не е ништо едноставно кое што личи дека е. И работа на себе си многу комплексна работа и нешто кое што, како да кажам, бара стварно надвор од секој невидов труд. Да сакаш се подобриш и да останеш достоен на тоа патување, кој што трае секој дневно и до крај на животот, е нешто кој што го прават само одреден број на луѓе, одреден број на луѓе, сигурен што ќе останат иста статус кво. Платата, фиксното, одморчето, телефончето, така, облеката, не бегат, нема. Тоа не бега. Тоа е дефолт и така ќе умрат. Значи, така ќе умрат. За жал ќе ги погребаме, ќе речеме, супер дечко беше, нашо можеш да биде. Ама тоа е. Го поклопиле, го погреба неговите стравови. Погреба неговите грешни очекувања во себе, секој покрива негови фрустрации, неговите очекувања од другите кон него. Не го погребал никој друг, самиот себе се погребал. Се ова што го збориме у служба на тоа, да избегнеме од тој момент, да не доеме до одредена точка во живота, да сфатиме дека се што не сме сакале не се случило и се што сме можеле не сме направиле. Не сме направиле, а тоа е многу работи со тоа. И ке доеме до задната станица, кога што ќе сфатиме дека кој одговорен за се ова? Јас. Па боле сега. Да, денес. Ама пак тоа, знаеш, полесно да еве чекај малку, ај ќе оставиме таму, можеби ќе сфатиме, можеби ќе се деси тоа, можеби не. Пошто иднината све не е дефинирано, знаеш, никој не знае дали ќе биде така или не. За одредена работи тоа е фиксно дека е така. Значи подобро соочи го сега тоа, поболно е. Ама си да работи добри работи и се потешки поболни, моментално, долгорочно се плодовите сигурни што да. Исто како што ти мора да си исподиш 4-5 месеци от теретан за ослабеш. Така, не можеш да бидеш ти фит следните исполнен за себе си, да. Ти не можеш да бидеш исполнен па да ослабеш. Тоа што нема да бркаш тоа. Така, прво се трудиш, добиваш тоа, попадно не се откажуваш. Исто и природно ова е. Значи, работа на себе си тоа да не дозволиме да бидеме
потиснати и обземени от собствените стравови сомнежи и да дойме до една станица, кај шо сме завршили по своја кривица, своја неработа. И сме дел од дефолтот. За жал, ние така влагаме кој дефолт. Така не создал системот да бидеме. Да не влагам се. Се биде, не, кој шо си дефолт? Дефолт сетинг, да. Не. А имаме потенцијал да бидем макса од на све. Длабо го верувам во тоа. Кај ќе стигнам, не знам. Ке се трудам, додека не ме обземе стравот да престанам. Ама ќе се трудам да не ме обземе. Да не ме, да ме, не ме надладе. И ќе се трудам да бидам секој ден по-добар верија за себе си. Попатно се надевам дека ќе успеам на некој ден, барем на еден човек да му помогнеме да свати дека може да биде многу повеќе од тоа што е на секој ниво. Фитнесот е мојот дел на физичко ниво, на мускули ниво, стомачни, здравје, навики, да, ама и на ментално ниво, на духовно, на потенцијал, си да работи кој што ги сочнуваат еден човек. Јасно потенциравме дека може нели и духовно ти го истакнуваме, затоа може би малце повеќе време му дадовме. Мислам, да. Доста храбро од тебе, бидејќи ти си нели фитнес, треба некој ќе рече, па тоа треба да збори за калории внес, ова, она. Ке дојме до тоа. Се сочуваш со тоа. Ке дојме до тоа. Се сочуваш нели со тоа да си сфатил нели тоа, си ја надминал таа бариера, кај што си увидел дека всушност нели не е само тој еден дел, тој со мускулите, тој еден дел, тој еден дел од себе си, да, нема пак ќе речеме. Мислам дека свој разговор од 2 часа речиси, дека барем двајца да ја мотивираме да размислат она, да пробаат да се погледнат, да направат нешто друго, заедно со нас, бидејќи нели ние спомнавме дека сме на тој пат, дека не сме ние некој што тоа го надминале и сме не знам што. Никој не е дошол на крај. Таа борба е, нели? Да, тоа е секој ден, ден за ден, ден за ден. Да, оно буквално на LinkedIn ми излезе са, нели, се надевам дека она водиш војната која за која никој не знае, нели? Тоа е реалност на сите, да, не, секој ден, никој не е, никој не е исклучен. Да, никој не е исклучен таа борба. Фала ти што дојде, што беше трет гостин и се надевам дека повторно во низата на бројки негде ќе се залепи твоето име. Чест и задоволство ми беше, се инспирирав, се мотивирав, уживав овие 2 сати, дури не ми се верува дека толку теравме. Нема многу да те одјавам, бидејќи ќе те одјавам нели со мислата, се надам дека ова нема да биде, тоест убеден сум дека ова нема да биде наше последно гледање. Сигурен сум. И позади камера сигурно, но и пред камера. Да, да, да. Фала ти што беше гостин, тоа е за овај. Фала ти тебе, да, фала ти тебе за приликата, фала ти, пошто ти можеш да бираш меѓу стотици други луѓе. Така, има куп луѓе што може да иде, може да викнеш Игор Џамбазов да пробаш да го најдеш, можеби ќе дојде и он, не знаеш. Ама си ме одбрал мене, ја сум многу благодарен и за и во однос на зашто кажам ова во однос на клиенти кои што бира да работат со мене како персонален тренер, зашто има куп луѓе што може да работат со нив. Ама не викаат, ја мојата дорба, моето време и финанси за кое што напорно работам во ова време на инфлација. Ти ги давам тебе, значи се доверувам на тебе дека ти можеш што ми доставиш и дека тоа што ќе доставиш е вредно и корисно. Тоа мене ми дава таков вид на признание и ова што го кажа пред гостин во ова што го правиш во почеток, ми е таков вид на признание дека јас нешто моето постоење нешто допринело за да бидам достоен да седам карш тебе и да зборам одредени теми кои што се надежи како ќе бидат нели помош. Фала ти уште еднаш и до следно гледање. Чао. Може и вака.